Хеј, Пандамониум радио шоу. Не знам која сезона, али по бројка, број 133. Здраво и добродојдовте во ова издание на Пандамониум радио шоу после скоро година дена од последното. Јас сум Дарко Айрис Креч и ова до мене е мојот човек Трајче Екейт Активити. Здраво, Трајче. Здраво, Дарко. Здраво, Пандамониум радио екипа. Се надевам дека сте добро. Скептичен бев дали ќе го погодиме на прва. Ама тоа е, we back. Тука сме, мислам. Не ветуваме ништо, тука сме. Година дена пауза, кога да почнеме, кога да се вратиме, онака. It just felt right. Еве сме, не знам кој 22 февруари е денес. Баш буквално скоро година дена од кога прекинавме. Тука сме, се осетивме спремни. Сезона 5? Брат, сезона 5 беше, сега ќе видиме ова како ќе водиме, ќе видиме што ќе правиме. Не е ни битно. Битно беше да се собереме еднаш, да дојам кај тебе установ после скоро година дена, не сум бил. Исто така. Плюс никад не ме снимано оваки унерала под Сабајле, што е доста чудно. Реално, али спиени, интересно, свежна. да, и треба да биде окей. Наше беше да се собереме, да го направиме ова, без никакви очекувања, без никакви најави, да си кажеме тоа што имаме да си кажеме за тековниве работи у хип-хопот и да видиме после како ќе иде. Знаете дека многу го сакаме Пандамониум као проект и сакаме да го водиме и правиме ова, али од искуството до сегашно сме научени дека не може ништо премногу да планираме и да ветуваме и да прогнозираме што како ќе иде, туку ајде да го снимиме ова прво, па да видиме после тоа како ќе се осеќаме и колку ќе може да одвоиме од време од секојдневните обврски и тековни работи, да се собираме и да збориме за хип-хоп културата и уште едно побитно прашање, мислам дека колку од стварите што се дешаваат во хип-хоп културата се релевантни за да се збори на нив, бидејќи после многу кратко време најголем дел од стварите што се во моментот што изгледаат дека се the biggest thing in the world, после 2-3 недели се као дали уште вреди да збориме за ова. Со тоа имаме проблем. Мислам дека како веќе ако збориме за тоа, ја искрено барем се осетив последната година и баш од тој период од кога прекинавме се до сега, зборот е неинспириран, искрено, ако сум брутали honest онака за целата ситуација, каде што да, музика се слуша, се конзумира, ама некако е многу surface level, све што се прави е само за да се преслуша од денот кога се вади музиката, тогаш е единствениот ден кога има реакција и некако многу набрзо се забораваат тие ствари, никој не збори, никој нема follow-up на ништо и единствено е сам на себе, ако нешто ти се свига да слушаш и едноставно нема со кој муавет да направиш за тоа. Од друга страна, многу голем дел од работите кои што излегуваат си исто баш така, значи имавме и ќе збориме за нив изданија кои што не беа долго очекувани, големи паузи измеѓу и онака сваќаш дека и немаат толкава тежина колку што вако и тоа и од една страна мислам дека веќе не е ни, знаеш оно што викаме не е blessing на curse, нема веќе blessing. Не мислам дека е blessing, пошто не знам, вали да стигнавме до тој момент, тој момент во културата каде што не знам, ништо не е реално, ништо не изгледа реално, не дека не е реално. Барем мене не ми изгледа. Ја го кажувам ова од моја гледна точка, многу субјективен тейк е ова, дека јас искрено врз основа на личните ствари и плюс музиката, која што ја имам преслушано во овој период, а слушав музика, не е дека не слушав музика, е некако стварно ме остаи неинспириран низ целиот тој вако ја слушаш, ја ти проаѓа низ тебе, она буквално, знаеш, ја не дека ја анализираш, ама проаѓа низ тебе, ретки се тие ствари кои што ќе остават нешто на кое што можеш да се сетиш или на пример нешто што ќе те дирне, не знам, музика е да те дирне, така. Да. На било каков начин, така. Ретки се тие песни кои што ме дирнале, као онака поише од технички аспект, поише од ваков семпл, оној семпл, ова прави. Добро, ама и Rain Enough не е музика за тоа. Тоа важи на првите неколку слушања, јако ти го приметуваш, окей. Не, види, тоа е секогаш добар фил дека сум осетил нешто интерполација од овде, лајн референца, се го познал. Тоа е на секој хип-хоп фан, тоа е како у главата енциклопедијата ми работи, ми има. Сега не сум хејтерски настроен, извини што те прекинав, али урокот следните 2 сати, 10
страница хип-хоп на Инстаграм ги постираат сите тие исти Исто така. забележени моменти и автоматски после 2 дена сите знаеме Сите стануваме од кај се тук, да. и после 3 дена веќе никој не ја слуша таа музика бидејќи не е мала доволна Мој- тежина за да Тоа е има реплay мојот value. тоа е мојот личен и мислам дека и заради тоа немаше ни смисла. Имаше неколку обити. Правевме муебе, значи онака и пред нова година, онака крајот на 2025, ноември и декември правевме, зборевме. Никогаш едно од најразлични причини, друго од што бевме и overworked, двајцата имавме многу проекти, лични, шуршац, related и све тоа, онака, живот иде дале, али муабетот беше дека немав зашо да седнам овде и да вако. Ова веќе е друго, каде што рековме баш онака и имавме и со тебе зборевме онака и си рековме, окей, let's give it a try. Као ако ништо друго дај да пробаме да видиме како е и заради тоа окей тоа што го кажа. Не ветуваме ништо, пошто не сакаме да од сегаш сме били ти ајде сега да бидеме само критично настроени. Да. 4 години, 5 години веќе поред онака. Значи за консистенси и пак ќе спорам за консистенси. Декември на крајот на година пак ги извадивме листите. Иако немавме збор кажано ништо, така прекинавме во февруари, ништо од тоа што немавме кажано, ама едноставно just for the sake of it и дека онака само за да се го кажеме тоа, пошто пак на крајот на денот постои у нас сакаш да го кажеш. Си викаш окей, листи вадиме. Ме разбираш? Као едноставно само е за да го направиш. Така и беше, не дека сме го правеле само за да сме го правеле тие 4-5 години, сме го правеле дека сме сакале да го правиме. Ама муабетот беше еден од клучевите таму беше онака, stay consistent, недела за недела да се направи, бидејќи као има нешто и у методот. Не е се у љубовта, има нешто и у методот, има некои работи кои што едноставно се навикнуваш да ги правиш и ти стануваат подобри со тек на време и мислам дека консистенси е еден клучен елемент у сето тоа и баш заради тоа беше една од причините тоа да се туркаме напред, да видиме да си стекнеме навика и се деси онака, мене ова ми фали. И мене? Мене ова ми фали, ме разбираш, пошто знам дека еднаш у неделата имам денес од тебе, кажу, можеме да си правиме муавет за ова. И као ова е, не знам, не е childhood dream, ама е childlike у смисла као седам правам муавет за музика. Да бе, да. Ме разбираш, пијам кафе, пијам вода, smoke duck in Morocco, брат, и тоа е. Ме разбираш, уживаш, као врв е. И мислам дека ова е сега уште еднаш онака да видиме, да се осетиме ние, да видиме што има хип-хопот и тоа исто така. И сме имале моменти каде што сме збореле и сме дури барале теми, го имаме адресирано ова претходно, ама ќе го кажам пак, сме имале моменти каде што сме збореле за работи за кои што колку Кур ме заболел за Глорил албумот или за тоа што прави Секси Ред. Ако мене не ме интересира Секси Ред што прави, нема зошто да осеќам било каков притисок да зборам за тоа. И од сега натака можеме да се договориме, сегогаш имаме златна средина. Не мора да значи дека ја нема зборам за работите кои што само мене ме интересираат. Тука сум за да си ги кажам. Истото и за тебе. Златната средина наша е секогаш таа што е. Али муабетот е дека не треба и не смееме да се дозволиме да чувствуваме притисок дека ќе збориме за работи за кои што треба да збориме. Исто така пред да почнеме, сега да не го зимам премногу просторот, али кога дојде ми кажа дека онака сакаш да воспоставиш правило за подоцнежни, за рецензии за албуми. Брат, вака, долго време, значи година дена неаме снимано, ја постојано слушав музика, слушав подкасти, слушав некои други ствари, академик го слушав многу, не на лайв стрим, не му 7 до 5 сабајле, туку утре дента некои видеа што ги гледам. Роден Мол ги заслушав доста периодов, последниве пола година отприлика исто така. Така да слушам доста ствари и приметувам една работа која се провеува низ цело ова време, го приметував и претходно, ама го приметувам кај пред се на интернет, кај нас на Дискорд не сум толку активен, ама и вака секојдневни муабети. Кога една работа се случува, изгледа дека е најголемото нешто во тој момент, дека е најголемото нешто во светот, тие 2-3 дена тој недела 2 не е битно. Без разлика дали е Versus дешавка на Mike Will Made It versus Hit Boy, без разлика дали е 50 Cent и Тони Јејо и Ja Rule авионот, без разлика дали е албумот на J. Cole или албумот на A$AP Rocky или албумот на Clips. Поминува некое време, сваќаш дека ми се појавуваат оние чартови колку се продале албуми, ја знаеш дека тоа не верувам и не ми е релевантно. Не дека не верувам, не ми е релевантно. Не се појавува нигде албумов на A$AP Rocky после месец дена од слушањето.
се збореше на интернет 2-3 дена една недела за тоа. Албумот го нема спомнато никој. На Клипс албумот излезе сред лето. Дојде време за листите, се појави пак како и на Гремис као ретроспективно дека е албумот излезе година еден од најдобрите. Периодот помеѓу септември и декември никој никаде не го спомнува, ми се немаше појавено нигде ни песна, ни стори, ни рил со таква песна, никаков контент ми се немаше појавено од самиот албум. Муабетот ми е многу големи overreactions има, Рори Мол ќе ги спомнам. Збори Рори нешто албумот не се проки е добар за слушање, кола она го слушам како глупости. Excellent, amazing албум она, брат. Секој албум кој излезе, ако сакаш да го направиш да биде excellent или amazing, може да биде amazing. Кој е значењето после 2-3 недели, после месец дена, после 3 месеци? Знаеме дека има голема разлика меѓу албум ревју, први импресии и ние така сме ги поделили уште кога сме пишувале текстови на Пандамониум на Инстаграм, али мислам дека нормално дека ќе има overreaction на интернет. Некој сфорсиран, некој реален, некој можеби платен. Знаеме дека тоа е јавна тајна и како се плаќаат и како се прават стварите, ама тоа дознавме и преку ова Дрейк што го поднесе против UMG, постојано се појавуваат сега и некои други моменти. Па јавна тајна е дека медиумите, дека радијата се платени од издавачките куќи да голем дел се бајас, да. Ако ништо друго да зборат или да не зборат лошо или слично, што не е ништо ново и не е ништо лошо, не им го зиеме тоа за лошо, како што сака нека прави. На крајот денот заработуваат од тоа. Кои сме ние тука од Македонија да збориме за тоа. Муабетот ми е, кога излезе проектот, кога излезе албумот, има голем overreaction, некој намерно го буста на интернет, некој е платен да го буста, некој е платен да го хейта, некој намерно бидејќи не го сака одредениот артист е гласен на коментари на интернет или кај нас на Дискорд и го мрази албумот. Се тоа е огромна фама неколку недели и после тоа за жал се заборава на албумот. Ова ми е случај конкретен и со A$AP Rocky пред се, го зборам, бидејќи го пратев целиот тој под наводници rollout и J. Cole кој има малце повеќе, му држат нозете малце повеќе, не знам дали поради неговата силна фан база или поради тоа што албумот е и подолг и можеби J. Cole е поголем артист од A$AP Rocky и така натаму. Али моето правило, извинете што го отупев сега Вуку да го објаснам, моето правило е дека треба да оставиме месец дена да пројде за да збориме јајто за еден албум. Не се противам на тоа. Па дури и за дешавка, брат, дури и за версусот Майк Уил со Хитбој, бидејќи ваља претпоставувам дека не ни знаете дека се деси. Не, ама не само тоа, него и сега збориме, ние правиме теми што да збориме. Поминаат 2 недели или 3 недели максимум. Дали и сега збориме, бе требали да збориме за ова дека малце како за помината работа. Брат, ако е помината работа после 3 недели, не ни треба уопште ни да збориме. Не сме требало да збориме ни дента кога бил, ни утре дента, ни па да збориме месец дена покасно, бидејќи очигледно не е релевантен, не е важен. Можеби за нас е од Versus, од се тоа што имаше Versus. Ако саш може да почнеме со таа тема. Од се тоа што имаше Versus, единствено нешто што остана е враќањето на Локс и на Джадакис на голема сцена, односно Versusот помеѓу Dipset и Deluxe. Се друго е тешко срање и не дека ќе ме слушнат мене Swissbeatz и Timbaland, али брат го посравте концептот што беше топ, што беше органски, го земавте, го посравте, го уништивте, да се дешава сега под покровителство на Apple Music, Ибро да го води, значи катастрофа, тешка, големо срање, тешко срање и многу небитно срање во големата слика на хип-хопот во 2025-2026 и претходниве 3-4 години. Освен Dipset и Locks, за разбери имаше добри моменти, Gucci Mane и Young Jeezy и ово, имаше добри моменти, али единствено нешто што останува кога се спомне Versus години подоцна е само моментот на Jadakiss како ја рапува New York или I'm outside, која вика или нешто такво. Тој close-up што трга од пичке матерно што стига до. Па само тоа е релевантно, брат, се друго е празна прича. Ги направиле парите, добро, браво за вас. Да, ама зашо се револвира? Мислам, види, зашо глупости. Екзистенцијални прашања поставувам, али види, ние не се револвира околу кешот, тоа е едноставно. Да се надоврзам само и на твојот муабет. Не сме платени да го правиме ова, да се собираме тука па да треба да збориме за секси ред. Не сме платени да даваме добро или лошо мислење за A$AP Rocky, за Kendrick Lamar, за Drake, за J. Cole, за Clips. Што и да ја го трошиме нашето слободно време и сакаме да збориме за ствари што ни се битни. Исто така, значи го немаме тој притисок. Они нека го зборат. Џо Баден
и сега Rory and Mal се префрлија на Netflix, имаат као 4 пати или 5 пати неделно емисија, они мора да најдат теми за зборење. Тој има работа, и доаѓаш на работа, мора нешто да се збори. Исто ко медиумиве за спорт. Тука веќе мораш да имаш човек кој што е вработен за тоа. Не, мораш, они мора да наоѓаат тема и они се збора. 2 дена пред настанот го хајпаат, кој ќе победи Хитбой или Майкл Мерит, па некој ќе каже hot take она. Дифиме контент, после тоа 2-3 дена после настанот го зборат исто 2-3 дена, ќе се појави еден рил со hot take на интернет, ќе сруши интернетот. Последна недела сме заборали више дека постои. Брат, Overproduced. Джабе, шите, брат. Шите. Overproduced. Ајде да почнеме со Versus. Ајде да почнеме со Versus. Го гледавме, баш зборевме дента се видовме дента после Versusот се видовме јас и ти. На кратко, генерални импресии и кој мислиш дека победи и зашто и што би заклучил ти од самиот Versus? За многу луѓе, што претпоставувам дека го немаат ни гледано, биве... Извини. Брат, уште не е официјално поставен никаде. Значи, Apple Music што правите? Или да, може би грешам? Така. Па не, можно е да е на Apple. Не беше 2-3 дена отпосле ставен на YouTube. Свој стриминг сервис као за видеа за такви работи кои HBO има. Брат, комплекс, Apple TV, Apple Music и Versus као колаборација. Ама чекај малце, ама не е достапен на YouTube да го гледаш бе, брат. Зашто го правите? За вие што се собрале 50 души corporate guys у публика? За вас, брат, го правите? Живи глупости. Значи не можеме, ако не го гледаме во живо, не можеме да го видиме утре дента. Го нема. Тогаш се мачев јас да го видам на некои лоши канали, па тој еден YouTube коментатор као на лайв стрим го коментира тоа, па ние тоа го слушаме као глупости, брат. Го посра концептот. Да. Целосно го посра концептот. Таква некоја мала сала настапуваат со некои вработени тука од нивните фирми или што добиле карти преку корпорат линкови. И се овие настапуваат for the culture, она брат, курсот тресе глупости тешки. Брат, тоа е еквивалентно на Боби Шмурда што настапува Боби Бич пред 50 бели луѓе, брат, рекорд екзекутив, ме разбираш, као буквално беше истото. Ме разбираш? Проблемот е, ама тоа е од таму мене ми трга критиката, бидејќи баш, значи правиме муабет и искрено кога искочи, кога се најави и ти ми го спомна и кога на лист те тера да се замислиш, така, пошто ако реално збориме, еве, вие спремате евент, има голема фама околу трап класици, 10 години уназад е 2016, се направи фама за тоа, така? 2016-та, тоа траеше 2 недели, брат. Исто така, ама муабетот е дека 2016-та, според многу луѓе, посебно тие младите, правиме муабет, некои генерации претпоставуваме со нас кои што бевме, знаеш, од судот на младоста, 20 и кусур години, бевме млади, бевме пуни со енергија, бевме активни и дел од тоа, и плюс младите кои што тек тогаш почнуваа. Ние веќе бевме почнати, али и за многу луѓе кои што тек тогаш почнуваа и музиката која што им беше таа што ние сме ја примеле онака у 2000, 2009, 2008 ко сунгери кога сме биле ко деца. Нив они од таму тргнале. Значи за нив е 2016 за многу луѓе, 2016 е стартна точка од каде што нивното музичко патување трга, така. 2015-2016 правиме муаве тука, значи XXL Freestyle, збориме за Lil Uzi Vert, збориме за Young Thug, збориме за многу работи кои што тогаш се крена. Дем, Kendrick, има многу, така. За нив таа е појдовна точка. Тука веќе 10 години уназад кога ќе се вратиме и многу уште плюс неколку години уназад, Hit Boy и Mike Will Made It се at the forefront тука, бидејќи едни од поголемите хитови ги имаат создадено и правевме муавет уште пред да го гледаме, онака веќе од кога си имаше да се не го гледам лайв, не се уклучувам лайв да го гледам, тоа па што сака нека е. Но муаветот беше као кој ќе победи? Ме разбираш, бидејќи пробуваш на лист у глава да си ги ставиш кои се песните кои што ги имаат двата и да споредиш онака и не бев спремен. Што не беше спремен? Не бев спремен. За? Што мислеше? Каква ти беше да прогноза? На почеток дека ќе биде плюс минус тука некаде. Дека ќе биде плюс минус тука некаде. Исто и јас не ги размислам. Пошто мене Hit Boy сам по себе ми е поголем heavy hitter неголи Mike Will. Слушај сега. Да почнеме со една од моите поенти. И таму бев многу грешка. Многу грешка. Тоа boy was I wrong, брат. Тоа што вие слушате некоја ниш музика, што Hit Boy сега е продуцент и се рапува на своите битови, имаше многу добра прича кога му го грабија студиото, направи одма спот, песна, врв.
премногу е ниш и не е релевантно и не лупа. Тебе ти лупа може до моментот. Не остава толку голем печат кој што мислиме дека остава. Не, трагот е многу мал. Не постоечки. Он работи и свака час за него што работи, што после толку години у играта пак работи, пак вади проекти и експериментира и се. Друг лейн брат, друг level to this shit. Буквално ова покажа колку е level to this shit. Тоа што го кажам како трајче new hip hop ниш, тоа што го слушаш ти екипава, чујата на концерти во Тино она, значи не дека не е релевантно за културата, можеби мејнстримот некојаш ќе се инспирирал тоа или се инспирирал во минатото, ама и ќе се нема тој импакт. Не е тоа. Втората поента, импактот на трапот и јачината на трапот у големата слика на хип-хопот изминативе 15 години. Тоа покажа Mike Will made it. Дефинитивно. Луѓето подзаборавивме малце, нормално. Се треба да се подзабори за после да се седиш пак. Да. Подзаборавивме трапот, каква музика беше и е за во клуб, како лупа и какви класици има. Кога зборевме на луѓе уште тогаш, што го спомнав 2016 дека им зборевме на луѓе, ова ќе остане, ќе биде класика. Бевме со Драги кај Аго на емисија, брат. Пуштавме Mercy, Work of Days of Ferg и не се сеќавам уште кој песник, ја го кажав тоа тоа беше лейт на радио, беше 11:30 сат муа, тоа беше навечер. Беше она Хереси, како се вика брат. Еретик бев што кажав дека овие песни ќе останат класици како Hypnotize од Biggie и некои такви класици од 90-тите и 2000-тите. Што Mike Will Made It го покажа? Тука сме, да. Така? Да, апсолутно. Извини што те прекинав. Не, ама тоа се намести сам брат. Ама тоа е. Ја не бев спремен брат. У мојата глава, уште пред да почнам уште пред да ја пуштам, уште пред да видам каков сетап е све. И тоа што го кажа, многу аматерски, многу лошо, брат, буквално не знам. Устаница да беа, боле ќе беше. Да, се слага 100% брат. Устаница, ме разбираш? Значи устаница, доаѓа Хитбој доаѓа, уопште никакви ништо не им е кажано. Уопште мислам дека не ни биле ни спремни онака за ништо. Доеле со West Band едно со по 10 песни, кој прво се договориле contractually obligated биле на не знам колку песни да пуштаат, кога тоа има. Не, ама тоа се бориш тука за власт. Не брат, ама тоа е се не види, мора да се договориме. Проблем на Версус брат, чекај малце. Не се знае, немаше ред, немаше водител. Ние не знаевме кој кога ја пушта песната, која рунда е. Апсолутно. Еве сега ги читам на комплекс, има статија кај што ги имаат наредено сите рунди. Треба водител, раунд 1. Прв е Майкл Мерит, пуште песна. Добро, да. ајде ти пуште песна, ајде са кој ќе победи, публикава тие 30 души у публика. Ајде са идеме раунд 2. Ме свегаш, треба некој да не води ни самиот процес. Никој не знаеше што прави. Дефинитивно. Не знае колку песни имаат продадено, не знам кој ги броеш. Многу аматерски, многу лошо. Звукот катастрофа, брат. Се беше лошо. Многу. Да почнеме за ајде да збориме за убавите работи. Брат, музиката која што се пушти таму, без разлика која е подобро од која. Не, на карта денот песните кои што беа поминати. Да. Тоа и ти реков и тебе. Значи самиот број на колку песни, колку бенгери, колку хитови и колку critically acclaimed песни, можеби не биле хитови, ама се песни кои што засадиле нешто кое што потекнало малце понатака, се многу големи, брат. Мислам дека она No Man Should Have This Much Power е буквално овие двајца кои и не бев свесен дека имаат толку многу позади нив двајцата споедни, вака за да ги ставиш на една ваква. Ова се многу песни и се битни песни од хип-хоп музиката баш од ова време. Да. Ако сега се вратиме 15 години наназад и ги гледаме сиве овие ствари, да. Овие, ја не знам уште колку песни би додал на овие што ја мислам има, да не се погрешиме, не се овие единствените. Но последните 15 години помеѓу овие двајца продуценти дознаваш вака и сваќаш дека брат, така да изгледа брат, нема врска со Метро Бумин има вкупно и поише од овие двајца заедно, ме сваќаш, има. Океј, затоа ти велам. Мастер исто има, значи, тука. Овде има многу добри песни. Не се слагам со тебе дека ова е како грото од не е грото. Од најдобрите. Опишувачки. Абе, океј, дава некоја слика за тоа дава слика. Како звучеле изминативе 10-15 години, дава слика, се слагам. Дава слика. Пошто знаеш како имаш моменти Хитбој го носи тој нишот, што реално своевремено не е големо толку, ама според мене е значајно. Правам муавите таму, мислам дека и се постара. Сега ќе влеземе ако збориме за рунда за Може да збориме на брзинка, ќе збориме за тоа, но имаше го дае нишот
го даде тоа малце страничното, со тоа што покажа дека тоа in the grand scheme of things многу битно е каква е критичната маса и кој е таму и треба да си ја знаеш публиката, Да. за да ти извади, ако уопште веќе ако се правиш дека е надпревар, можеш да го адресираш, кортот што е пред тебе, ме разбираш? Точно, да. Хитбој мислам дека таму го направи најголемиот вакво, ја направи најголемата грешка и мисменеджмент мислам дека беше у тоа дека не свати кои луѓе се таму, не ја погледна публиката, не свати. Не знам дали има доволно хитови, не знам дали има хитови што ги пропушти. Ги нема. За да кажеш требаше да ги пушти овие, не ги пушти. Све пушти. Све пушти. Нема толку firepower, тоа е. All Guns Out беше. Тоа е. И имаше интересни ствари и после тоа Mike Will Made It, сваќаш зашто е еден од и зашто луѓе го сакаат толку многу и зашто луѓе го зборат. И тоа е тоа, само тоа ќе кажам. Сега може да почнеме од рунда по рунда, само за чисто да ги спомнеме песните, да видиме што све се пушти. Морам да напоменам, уште од самиот старт онака беше a disadvantage, пошто овде е многу битна јавна перцепција, у смисла енергијата која што се носи. Мислам дека имам зборено, може да ти си бил MC кај што треба да хајпаш со хајпмен. У Лесковец немате настапувано. Не си бил MC. Не беше TMC, ти беше DJ-от. Soundclash. Ти си бил дел од нешто слично вакво. Кај што треба да пушташ нешто за што ќе извади поголема реакција, така? Да. Вики беше со мене при земја. Ама сакам да кажам си бил, знаеш, го имаш искуството, не е твоја музика, не си го ти продуцирал битот, но си човекот кој што стои позади дековите и го пушташ со својот self-confidence дека ова ќе рокне кој што треба. Така, си бил дел од ова, знаеш што е. Многу е битно да знаеш кога каде што и да кажеш што треба да се каже унапред за да крене публика. Хитбој ништо од тоа не правеше. А Mike Will Made It, уште толку помалку се правеше, ама правеше толку колку што треба со ноншалантен стил само за да му покаже дека тоа ти што го правиш и не е толку многу битно. Не ми интересира што имаш да кажеш. Музиката само збори за себе. Тоа е точно. Ја би зборал поише. Би го правил што го правеше Хитбој, ама Хитбој на моменти многу збореше, дури кога пробуваше да рапува врз песните беше сеќавам врз клик или уште некоја беше тумач. Беше сам некако така беше као. Па сам беше детето си го имаше донесено. Овој имаше доено со Chief Keef брат. Ама тоа е Chief Keef брат. Брат, ама тоа е моментот, значи не ја хейтам се целата ниш сцена, ама као мислам дека се поја курац што уствари се. Така да ја oversold themselves. Тука ми е проблемот. Не му ги одзимам на Хитбој моментите што ги имаш. Воопшто не. Не му ги одзимам песните и продукциите и продакшн кредитот што има и све тоа што има направено низ овие 15 години, 20 години кариера. Али брат, мораш да знаеш да се носиш у такви моменти. Ајде да почнеме. Ајде, раунд 1. Добро, во LA се дешава, така да нормално се почнува со Humble, Kendrick Lamar, еден од најголемите хитови, после Not Like Us, Humble, најголемиот хит на Kendrick, продуциран од Mike Will Made It, тоа може се да ти кажа, брат. А исто така и DNA која пушти во третата рунда е продуцирана од Mike Will Made It. Прва рунда Humble versus Wow Freestyle и Backseat Freestyle. Океј. Мислам дека е ова добра, Не, ова е добро, нема да биде 50-50, пошто е и респекти за Kendrick. Да, ова беше Kendrick. Да. Ова беше Kendrick битка. Мислам дека тука пак Humble врат е таа. Сега тоа поголемата песна е. Поголемиот хит е, поише луѓе ја знаат, најмонументален хит е, еден од најголемите е на Kendrick. Многу луѓе поише го знаат Kendrick за таа неголи за Backseat Freestyle. Backseat Freestyle е добар deep cut од не би тоа поише ring ting, така тоа беше Backseat Freestyle. Поише тој момент е Modern Had a Dream. Да, поише тој момент е ти останува во глава, ти е впечатлив отколку целата песна. Втора рунда Shit од Future и Way Back од Travis Scott, овде мислам за мене clear winner Shit од Future како ја обожавам Way Back. Али Way Back фанови на Travis Scott нема да знаат да кажат од кој албум е брат. Од вториот од Bips Birds in the Trap Sing. Да. Како да се викаше McKnight, ама. Мислам дека е, да. Муабетот е дека ја обожавам Way Back. Имам таму многу песни што ги сагам од тој Travis албум. Али Shit е трап класик, брат. Мораш да извадиш нешто кое ме разбираш? Future. Те разбирам. И тука веќе уште втора рунда сваќаш уствари кој мисмече, брат. Пошто човеков може да извади, не мора да е хит. Може да е песна која што има старт на то нешто, брат.
Shit е една од тие, брат. Еве и четвртата рунда Ичин од Future. Јас ова песна искрено не ја знаев, ама ја слушав откако после Versus Sofia прислушав 5-6 пати од некој од првите микстейпи. Тоа сам да ти кажам. И тоа, пази, Bout Shit ја пушта со Wayback. Wayback можеби е покомерцијалната песна, не знам. Ама ништо не значи, брат, пошто сега веќе 15 години од која имаат продано, од која Shit има извадено Future, брат, ден денес не е таква рока, брат, таква бавна е, мрсна е. Се дере на микрофон, јака е, брат, фул енергија. Travis Scott, Wayback е поубавата песна. Да. Не по energy wise За битка, Shit за веќе Versus. влече. Да. Точно. Тука веќе, трета рунда беше веќе интересно. Тука ми беше веќе, ја веќе малце се хајпнав. Трета рунда Дарко ќе кажа, Майкл влезе со DNA. Тука веќе мораш да ги извадиш the big guns, немаш веќе друго. Мислам, не можеш тука да одиш ниш или нешто вакво. Тука мораш да го извадиш најголемиот пиштол што го имаш и да го рокаш, брат. Versus Trophies на Drake. Брат, DNA победува, искрено. Пат, ако сме вистински и ако Да. сме реални. Ја Поголемиот Trophies хит. многу ја сакам, брат. Брат, ама DNA... Trophies е е мега early хит. Drake, ама ова е мега хит, брат. Да. Се слагам. Тоа е. Itchin, Future и Feeling Myself. Веќе тука мене почна да ме губи хитбој. Пошто Сваќаш дека не му се толку јаки песните, брат. Сваќаш дека Feeling ми се Myself е окей, ама што со тоа? Не, лош избор за против Ичин, реално. Многу повеќе ќе одговараш Ичин против Голди од есе Проки која пушта во следната рунда, отколку и тоаш Майкл Медит ја пушта Throw Some Mo и он тука да стаи Feeling Myself, дури тие две песни ги пуштаме, ние дури се микса, знам дека се сличен BPM, 70 BPM, као поиш има смисла као клубско for the girls of the Nicki Minaj, таму се Nicki Minaj и Beyoncé, значи лош избор на песни, ама тука мислам дека више се изгуби самиот ред, не се знаеше кој остари е прв, кој е втор. Да. И ако видиш има и смисла ако иде Ичин, остари иде Ичин после Trophies, а после Feeling Myself versus Throw Some Mo, има поише смисла. Дека се изгуби малце редот кој прв пушта. У овој момент почна да објаснува кој е дуото. Ray Schremer дека е Eardrummers, обратно ја кажува причата за као се викаат едно друго, ги најавува и ги пушта. Така? Да. Што ја го е на Throw Some Mo, Nicki Minaj и тука, пак има прави смисла Throw Some Mo да е директно Со Feeling Со Myself. Feeling Myself. Дефинитивно, ова прави смисла дека ние го пуштаме така. Не разбираш, пошто ја имаш Ники и после што направи хитбој од овде, ја пушти новата песна од Brent Faiyaz и од A$AP Rocky. Апсолутно ништо не ми значи тоа, друже. Да. Ништо не ми значи, као уопште ништо не ми значи. Песната е убава, ќе збориме за албумот, ќе стигнеме до него, али ако стигнеме кога што сме трнали. али е толку свежа, не знам колку време збориме. Ајде. Али муабетот е дека онака као не прави смисла. И после тоа ја пушти, свати дека не вади демек ја најави. Многу збореше уствари во овој момент. Не, види, добар Проблемот- флекс е, дека тој тогаш беше уште многу фреш албумот, многу добра флекс е да ја пушти таа дека песна. сум се уште активен, дека пуштам И музика. добар флекс е, мене ми се свија, таа ми е една од најдобрите. Проблемот ми е дека треба to get your point across, треба да пуштиш уште две други песни само за да си го оправдаш тоа зашто го имаш направено. Лош избор. Лош избор, ја пушти после Голди, која што тоа што велам, легендарна песна, многу битна за мене субјективно како хип-хоп фан. Дефинитивно. У тие формативни години кога сме биле ние деца и кога сме слушале музиката, кога дропнало Голди, јас сум бил Ја таму. ти кажувам, Знам точно што направи Голди и колку смени. Голди против Shit може да победи. Голди против DNA не може. Голди против Ичин секако победува. Тоа сам да ти кажам. Pick your battles и после тоа ја рокна One Train. И One Chain е тука потрошена песна. One Train е само она исто. Да, за џабе ја пушташ пошто One Train не знам дали против Mike Will Made It можеш да најдеш кај One Train победува. Може, например против No Lie, мада Cold против No Lie беше окей, можеш да најдеш тука негде да ја ставиш, подале. Имаше го иде ова, Можеш или али не можеш, не знам. ајде да не ги броиме, само ќе ги наброиме песните кои што се пуштија чисто само за да се Не, бе, види не, да шире добро. кералог, брат. Нема врска. Body Part од Ciara versus Sorry на Beyoncé за мене беше ова доста слаба рунда, не. Тоа беше најслабата, онака Да, кој не ми е интермецо беше значена. само за да пројде. Да. Ова беше многу добра рунда за мене, No Lie од 2 Chainz и Drake. Предобра песна, многу ја сакам уште од која излезе. Против Cold на Kanye West.
Teraflu. Исто така Teraflu. Значи, ова е многу добро, ова може бе моето милена и следната рунда беа моето милени као. Да. Знаеш ова, многу јаки песни што имаат оставено печат на времето, ги немаме чуено одамна, а варат многу јака реакција. И тука морам да кажам дека е 50-50. Ако морам да бирам No Like ми победи versus Cold, али 51-49, и следната рунда е Good Cushion Alcohol или Love Me, Lil Wayne и Drake против Rex in the Middle од Nipsey Hussle и Roddy Ricch, што као и двете се малце поспори песни, двете се многу значајни песни, иако се скоро 10 години разлика, али као имаат оставено свој печат и ова беше као баш сакав повеќе вака да биде битката отколку Тоа. као што беше на почеток. Па и следната бе брат? Pour It Up, Rihanna и Put It Sicko Up Mode. versus Sicko Mode не. Put It Up Rihanna versus Sicko Mode не. По комерцијално значење да. По познатост, по популарност да. Put It Up е друго време, по женска песна, друг тип на песна, Sicko Mode е друг тип на песна. Sicko Mode може да... Sicko Mode, например, против DNA, Брат. ќе ја добиеш. Дури и против Humble може да добие. Дека тоа се најголемите песни се, брат. Тие се бе До ден брат. денес ги пуштаме ние. Значи, Undeniable hits брат. не ми се добар одговор на Хитбой е попознат во поглед на популарност. Дури мислам да ги победува тука. Ама нема смисла контекстуално оваа рунда, немаат смисла двете песни една со друга. После тоа следува Black Beatles, Ray Shremmerd и Gucci Mane. Исто така 10 години уназад. Се појавија Black Beatles, мислам дека тука на сцената. Да, тука Ray Shremmerd дојде и клик Kanye West. Супер, одлична битка. Тоа е многу изедначено. Да, за мене. Ја овде немам фаворит. Black Beatles се го треба ќе ја бирам, али двете песни се многу значајни, брат. Нема муабет тука. Лудница. Benza Make a Dance, брат, ова е кога ја... Исто така, ја овде не сватив шо при братот. Ја ова не можам да го спатам. Benza Make a Dance од Juicy J, кој што исто така е undeniable trap hit. Да, и тука фрла и пари се го направи. Значи тука го направи Атланта shit да биде скрос. И после тоа Хитбой онака сваќа дека нема што, не знам, валјда. Да, нема што се немаше тука што да направи и само ја рокна Spicy од нас, од Фави и од Ferg. Многу јака песна, многу си ја сакам, брат, ама... Ја сакам, ја имаме зборено, една од тие пандамониум песни што ги викаме. Али против Juicy J нема шанси, брат. у хајтот на неговата соло кариера која правеше свеживо и диво со Кети Пери Dark Horse која ја извади. Да. Не се На тоа му се спротиставуваш, Греми номинейтед бил, курме заболел, друже, ништо не значи тоа дека песнава не искача од твојот од нашата спална подалеку. Уште една тема за зборење, ако сакаш, може да се надоврземе после. Real life strip clubs versus home listening и Grammy nominated. Let's be fucking real, man. Тоа е, брат. Па тоа е. Колку се Гремите. Chief Keef рок на 20 бона фрли само на Benza Make a Dance, пошто таа е песната. Има ја Греми номинацијата на нашата песна игра сите стриптизети до ден денес у Атланта. Тоа е. Што е побитно, брат? Тоа е што ќе одржи културата. Следна рунда, брат. King's Dead. Miss me with that bullshit. Прејака песна. Ја вратив у ротација после Like That. Ја ги мислам двете заедно. Да. Многу јака. И пак Хитбой овде веќе нема што да врати. Нема што да пушти, брат. И ја пушта Easy од The Game и од Kanye West. Едно од тие песни што хајпот и траеше 2 недели и сега кога ја чујам дури ми смета, брат. Од што е лоша песната? Да. И тука не прекина, братот. Веќе беше искрено овде веќе body for body беше она. Не, веќе некако да ја оснего, брат, не. Само кажа дека ќе го докопам. Да. Ќе го докопам пошто веќе толку, као нема веќе пошто и тука имаше некој што ги извади едно, две, три интересни што ја не бев свесен дека ги има, ама тука кога влезе у тој Beyoncé покет, сваќаш уствари дека Beyoncé е lost cause, брат. Океј? Beyoncé, ама што со тоа? Ме разбираш, значи, еве, раунд 13, Move That Dope. Ја не знам,
Ја не знам кога последен пат имам кажано дека Фарел ми се свиѓа. Брат, сеото, значи само да ти кажам нешто, сега сваќам, освен Body Part, и чин, све се undeniable. се имам ставено на мои микстейпи А тоа сам до да ти сега. кажам, брат. Значи сите овие песни ги имам ставено на Све од микстейп. ова има идено у клуб, брат. Кај нас. Рачунај, чим идело кај Да, нас, чим значи стигнало до нас. Да. Идело и тоа редовно идело. Голем дел од песните имаат и од Hitboy имаат влезено у клуб, али има голем дел што ја немаат таа тежина која што имаат овие на Майкл. Да. Значи King's Dead, Move That Dope, една од омилените песни од тоа време за мене. Да. И он враќа со Bow Down. Не се ни Bow сеќавам на Down, оваа песна. Bow Down, bitches, она од Да. од Beyoncé лошана, брат. Брат, као ските. Тотално небитна, брат. Тотално небитна, брат. Да. In Between White Women нема да биде битна, брат. Имат 15 боле Beyoncé песни од таа, брат. Да. И после тоа, нормално, му врати со Formation од Beyoncé. Добра рунда е ова. Ова е Formation добра и рунда. Flawless е добра рунда и за Formation и Дури Flawless е Flawless добра. може за мене да победи, искрено. Брат, големи песни се. Ова на место. И после тоа пак Bugatti. Ace Hood Future Rick Ross, брат. Шо правиш у оваа Ништо. ситуација, брат? Ништо. Скип, брат. Не ни пуштај песна, Не брат. пуштај боле, не ја троши. Карусел, Тревис Скот и Френк Оушен, брат. Апсолутно никој ништо не кажа на песна, брат. Ништо. Пројде штама, брат. Крикет се слушаа во позадина. Крикет, брат. И само Hitboy проба да си оправда дека има соработка со Френк Оушен. Толку, само тоа направи. Така е. Bugatti моча на све живо и диво, брат. Добро. Следна рунда. No Type, Ray. Ова мене ми мене ми беше интересно. Пошто Drop the World, Lil Wayne и Eminem, која искочи, беше она whitewashed хит таков. Ама мене ми е интересно дека ја има продуцирано песна. Ја не знаев дека ја има продуцирано Drop the World. Да. Не знаев дека е Фер, негова фер, песна. Фер. И ме изненади од нигде никаде ми ја извади и си реков, па и не е толку лошо против No Type, иако No Type гази, пошто No Type е вако. Drop the World го нема ни приближно critical acclaim што го има No Type, зашто да не мешаме баби и жаби. Али интересен choice. И овде има Овде веќе мислам дека настана збунката за колку песни треба да се пуштат. Очигледно само 18 рунди имало, брат. Да, идеме као уште колку рунди имаме, јабе ние немавме волку контракт допишано на колку треба, уште брат, колку. ја не му се љутам на Hitboy за тоа, брат. Зашто ти го сваќаш тоа толку? И тој што го водеше тој лайв стримот што го гледавме, зашто тоа го сваќаш толку као? Кажете ми колку рунди имам да спремам 20 песни, брат. Као многу едноставно, не контрактот за као за пари, него као 20 рунди треба да спремам 20 песни најдобри, така тоа е. Брат, ама ако ова ти бил крајот со Drop the World ќе застанеш, брат? Нема да пуштиш Niggas in Paris, стварно? Не, ама не беше таму тоа. Тука више имаше недоразбирање уште колку имама ги пушти и другите песни, еве ги. Па тоа. 17-18 рунда. И после тука е Turn on the Lights од Future, кое што сега мислам дека заради Fred Again уште толку поголема има многу поголем вакво, као беше голема, јас и ова имам стајано на некој брат, микс, ја само имаме слушано. Ја имаме слушано. Али сега добива нов живот, нов живот заради Fred Again уште толку, ме разбираш? Посебно на начин на кој што ја вози и што направи со Victory Lap, као против Wu од Ријана. Не се ни сеќавам, искрено немам појма и ја. И овде веќе тука знае веќе дека ова беше можеби на крајот единствениот win што ќе му го давам на Hitboy, брат. Пошто овде мислам дека веќе се две огромни песни кои што се неговиот магнум опус. Ако има еден магнум опус, е една од овие две песни. Не, ова една е само, Niggas in Paris. Mercy е Michael Made. Да. Ама не само да ти кажам, Niggas in Paris му е магнум опус на дефинитивно. На вакво. Дефинитивно. Ако има една, таму мислам дека веќе шо и да ставиш. Таа и Sicko Mode му се, брат, очигледно. Таму шо и да ставиш веќе, мислам дека све може да парира. Фер. Мерси е тука. Мерси е тука. Не знам дали е поголема. Не е поголема. Не може да е поголема од Niggas in Paris ништо, брат. Niggas in Paris е убедливо undeniable најголемиот хит. И заради тоа, пошто пак ќе се навратам на тоа. Правиме муабет за Mike Will Made It. Унапред знаеш неколку песни од Mike Will. Голем дел не знаев. Ја не сум човекот што го прател Mike Will, ги знаеме. Ја очекував нешто поише
23 онака Майли Сайрес да Не влезе. пушти тоа, а? Не пушти, брат. Не пушти, брат. Crazy. Не пушти ме, разбираш? Ја има Майли Сайрес од Juicy J на песна, брат. И не ја пушти, брат. И онака не бев свесен за голем дел од песните. За Ray Shrimmer знаев дека ќе рока, пошто негов, Да. он ги има извадено као негови се. Али на самиот почеток не бев сигурен дека еден од другиот ќе има clear winner. Ама овде веќе Ова е повеќе од clear. кога влезе, сватив уште од четвртата рунда дека Hit Boy шанси нема. Нема шанси. Пропс за све тоа што има направено. Има многу на многу места и тоа баш all arounder е, има секаде допрено, све има правено, си има свој покет најдено, живее удобно тоа што го прави, има искочено од многу лош дил за да си направи, за да биде успешен и богат сега, али у поглед на вака, со еден таков човек кој што he kept the ear to the streets и што има правено у тоа што знае дека е најдобар, а не е дека имам правено све. Значи немам песни со Бионсе од онаму, туку имам трап бит што имам даено на Бионсе што има успеено. Знаеш која е разликата? Mike Will Made It беше звукот на хип-хопот, на трапот. Mike Will Made It беше звукот на, добро, нека биде трапот на хип-хопот, заедно со DJ Mustard во периодот помеѓу 2011-12 до 2014-15 пред да се појави Metro Boomin. Кога он со малце по лоуки, по дип, понаков по трипи малце саунд, го превзема звукот и го се смени целиот звук. На целиот хип-хоп се смени. Затоа сакам да те прашам, кој мислиш дека ќе беше подобар дуел за Mike Will Made It, а кој ќе беше за да биде поблиску? Исто така на Hit Boy. Мене кога ме прашуваш, Mike Will Made It со DJ Mustard, од таа генерација само со него може да се носи, или со Metro Boomin, ама тоа се веќе две генерации и не мислам дека ќе може дека би било фер. Бидејќи Metro Boomin сега е малце по Да, Metro Boomin има има да со не знам. А Hit Boy поише ми го споредило со некој како Boy Wonder или некој таков тип на продуцент. Boy Wonder ги нема. Ја размислив, ама Boy Wonder исто така ќе се деси со многу работи sweep. Boy Wonder има хитови. Не, Boy Wonder со Hit Boy ти зборам. Ама дали Boy Wonder може со Hit? Не знам. 20 не мислам дека има. Не мислам дека Boy Wonder има 20. Boy Wonder секогаш бил go-to продусер на Drake, например. Има вакво, има големи хитови и све, ама не мислам дека се толку hard hitting кој што се најголемите на вакво. Мада. Не го исчисти. 100% ти кажу. Ама дали се овие песни бе брат што чистат? Еве, God's Plan, Work од Rihanna, Forever, брат. Forever, да. No Limit, No Limit, Jeezy, Not Afraid од Eminem против онаа друга од Eminem што ја спомнати. Drop the World, да. Know Yourself, Drake. Да, овде само Drake уствари го ќе видиш. Овде е Не Drake, имаше брат. брат, да, знам дека имаше со Eminem, ама се Drake изгледа, брат. Се е со Drake, go-to продуцент му е на Drake, е многу ќе беше таму, брат. Да, окей. Многу ќе беше таму, цело време ќе беше Drake. И мислам дека не може да... Не знаеш зашто го споредувам? Мојата глава и Boy Wonder и Hit Boy немаат свој специфичен звук. Таков тип на продуценти мисля, што е за почит. Па нема брат. Кој е звукот на Hit Boy? Нема. Michael Made It има свој саунд. Michael Made It има свој саунд. И го каже сам тоа. Майли Сайрус доаѓа кај Mike Will да го даде трап битот. Бионсе доаѓа кај Mike Will да го даде трап битот. Па да, тоа е. Кендрик доаѓа кај Mike Will да му го даде трап битот со 800 што ги пукал клуб. Апсолутно. Hit Boy, Boy Wonder, не знам дали имаат специфичен препознатлив звук за се. Не, уопште. Okay. Еве, има. Има The Blacker The Blacker да бери, има многу песни. Blessings. Ама 80% Ама 80% е Drake, да. Drake, да. 80% е Drake. Еве дури ова Fuck With Me You Know You Got It, Jay-Z. Ова звучи како нешто што би можела се спротистави на можеби не на Goldie, ама на One Train или нешто такво. Во поглед на време, на таймфрейм, можеби ќе изгуби, ама не можеш да кажеш дека мислам дека би било послично. Boy Wonder мислам дека ќе е повако. По leveling field со Hit Boy него ли вако. Али
Многу цвеќењата треба да се дадат на Michael Maiden за тоа што го има направено, каков човек и што се има направено. Браво. Ми изненади, ми стави многу работи у перспектива. Многу работи. Моите два takeaways те ги кажав преска, ги повторам пак само за да биде да има тек на муабетот и да биде ова као крај на овој муабет. Едно е перспективата, значењето на трапот. Подзабораваме колку јако лупаш и колку јака музика и дека стварно остави голем печат. И втората беше тој ниш момент не е толку, не дека не е толку битен, битен е да се би дал брат да го седнеме нека тука хитбој да правиме муабет за музика или да би му идали на шоу и се. Апсолутно. Да не испадне дека го хейтам, ама премногу ниша брат, премногу е. Ние Да. може да збориме на Discord или било кај хитбој, Алхемист, продукција Лери Джун, ово она, не брат. Тоа е многу мал покет што Да. не лупа толку. Постои, ама не удира таму кај што треба. Да, удира таму кај што треба у поглед на добро е колку се експознати. Не треба поекспознати од тоа. Улицата, стрип клубот, целата таа култура, тоа е уствари многу што го има придвижено хип-хопот низ децениите. Значи зборам па дури и од крајот на 90-тите, почетокот на 2000-тите. Значи тука веќе таа цела сцена, иако можеби не била тоаш јасна, што ти кажа поише тоа освен фактот дека 36 Mafia се првите кои што имаат освоено Оскар за својата музика. Да, добро, Разбираш, ама- тоа е сплетна околност. Сплетна околности, само сакам да ти кажам дека Тој Оскар од не ги тогаш- прави толку да се големи го од тогаш од тогаш постои. Да. Од тогаш југот постои. И југот од секогаш е била движечка сила низ музиката и станува да биде главна појдовна точка Michael Maiden кога настапува на сцена. И он е човекот кој што ја води. И Да. мислам дека заради тоа е taste maker. Да. Хитбој не е толкав. Не. Се слагам. Иако си двајцата многу големи и многу битни продуценти. Се слагам. Тоа е. Добро, потрошивме доста време на ова. Го хейтаме версус као корпоративен концепт и настан што Timberland и Да, Swiss Beats го изгнасија во соработка со Apple од Music. друга страна ми се свиѓа Али- самиот перинг помеѓу два и да се даваат и да се ставаат ваку Се перспектива. потсеќаме на песните и на нивното значење во Колекции на културата песни, што е дискографии и the workload што го имаат направено одредени продуценти е интересно и добро да го ставиш вака у ваков концепт, у toe to toe и да се надпреваруваат. Не као надпревар, ама еден као шараут. Дури онака поише е само, ама да, поубава структура, поубава контрола, добар MC, добар хост. Ме разбираш? добра публика, добра продукција, публика, дефинитивно. достапност на материјалите утре дента одма да можеме да ги слушаме и гледаме и така натаму многу пропусти. Версус го сагате да ме вработите тука сум. Ќе Дефинитивно. биде боле него што е сега сигурно. Ако има еден човек, ве молам, земете го Дарко. Ве молам. Тоа би било прекрасно. Прекрасно. Исто можеме да се понудаме на некои други места, ама ајде. Идеме едно Дефинитивно. по едно, па ќе се пријавам зашто е некоја позиција. Што ти се збори, брат? Тебе, ја би ти предложил вака да збориме за еден албум, дали сакаш се Прок или J. Cole и другиот да го ставиме за следниот пат. Сакам за J. Cole да зборам. Добро. Зашо сакаш? ти Ајде, може. Ја би поише за J. Cole. Можам поише паралели уз муабетов Ајде. да повлечам со него, иако зборевме поише за Исе Проки. А у версусот ама би повлекол поише паралели измеѓу ова со The Fall of. Мислам дека имаме еден добре 30 минути муабет, 40 минути муабет за J. Cole. Ајде. Сакаш да почнеме Long awaited. ајде. Сакаш да почнеме генерални импресии или сакаш да почнеме од самиот ролаут и почетокот, односно објавата на најавата прва као видео и така натаму, или сакаш да кажеме прво што мислиме па да се вратиме ретроспективно назад? Па ја би да кажеме што мислиме Ајде. да се вратиме назад онака и да го опишеме целиот и ролаут тоа што предстојуваше, тоа што се појави и сега моментално што се дешава. Ајде. Ако немате чуено до сега, J. Cole го извади својот се надевам после една албум.
се шалам. Добро. Али го извади својот навидум, така барем он така го представи дека е последниот албум кој што ќе го вади, дека после ова завршува. И Right Off the Bat ќе кажам дека извучи така. Албумот се вика The Fall Off, албум кој што плюс минус 10 години веќе го вакво, што е исто така лудо време. Не, катастрофа. Тоа се само муабет и тоа нема врска, ни еден албум не се пред 10 години, да не се лажем. Не. Не ни смееш да си дозволиш. Концептот како насловот постои можеби 10 години. Албумот не може да постои толку долго време. Тоа е лажга. Тоа е чиста лаж. Од самиот факт дека не знам. Ако е 10 години збореме за 2016-15, не ми звучат стварите кои да се 2016-2015. Уопште, бидејќи у тоа време J. Cole беше fresh off 2014 Forest Hill Drive, па после тоа беше со For Your Eyes Only. Ниту една од песниве може да се правени кода биле за тогаш, што ми го уопште многу менја концептот и не ми се свија. Ќе почнам вака. Пред да искочи албумот, имаше мал милион работи кои што ги дава и за да добиете full scope, барем луѓето кои што не слушаат, мислам дека се запазени добро со целата ситуација што се случуваше последните неколку години со J. Cole, неговиот цел ран, од кога збореше и од кога прв пат се спомна за албумот до моментот до кога дропна. Имаше многу моменти, нели, прво се појавуваше момент на features, па после тоа дека е penmanship game, дека оштри, се случија многу работи, многу круцијален момент кој што стигна до самиот врв, турнеја со Дрейк, се деси First Person Shooter, едно од најголемите песни уствари неговата кариера и неговиот прв number one, и онака беше The Highest of Heights и мислеше дека билдапот, се тоа што следи, до тогаш ништо не ми сметаше. Морам да бидам искрен. Да бе. Ме разбираш? Да. И се појави Kendrick fucking Lamar, се посра на целата таа ситуација и на целиот тој билдап кој што J. Cole го правеше години уназад, каде што збореше дека е најдобриот, дека е number one, дека е најдобриот рапер in the game, дека ќе убил сите со пенкалото негово, дека пишел, дека све некако пропадна многу набрзо у вода, бидејќи се деси што се деси, имаме многу убав. Ако на нешто сум горд, е на целиот тој брейкдаун што го направивме за бифот. Мислам дека тоа е, ако збориме веќе за Magnum Opus, тоа е нашиот Magnum Opus. Треба да се вратам на тоа. Тоа е нашиот Magnum Opus. Мислам дека има луѓе уште што ми го зборат, онака чат пат ќе си го пуштам тоа. Тоа е нашиот Magnum Opus. Не за друго. Многу бевме инволвирани. Така би сакал да бидам и да продолжам да бидам инволвиран со with heart and soul, тоа што се вика, инаку ако не го правиш за for real. Да. Тоаш мислам дека бевме најмногу dialed in онака. Дека чувствувавме должност дека треба да го пренесеме тоа. Ама се деси што се деси. Кендрик го направи своето, буквално тоа го зборевме на почетокот. Беше поише ковшац кон J. Cole, него ли кон Дрейк. Не знам, барем така нас не личеше на почетокот, барем на Like That. J. Cole си извини, извади дис, си извини и мислам дека пропадна више тука. Албум извади, нас ни се свиѓаше и уживавме у него, барем албумот кој што го извади. My Delete Later? Да, албум микстейп и пише да беше да. Да, материјалот кој што го извади, окей беше за слушање, имаше добри ствари, имаше добри песни, не се свиѓаше, бевме позитивни кон него, не бевме критички настроени. Иако не може да му се заборави тоа што се деси, тоа што го направи, тоа што се извини и го повлече дисото ствари на еден начин. После тоа пак се вративме, причи, раскажување, вразување на емоционална база своите фанови, вака, ова, 10 години назад у Федвил се враќам, збореше на подкастот зошто, како, се објаснува. Немам проблем, имам проблем со тоа, ама нема да го критикувам, нема да го хейтам, таков, и ќе зборам за тоа. После тоа добиваме, сега усари, пред месец дена, добиваме као микстейп, ремикси, 5 песни мислам дека, кои што 4, кои што беа фристайлс на еден начин, пак на еден начин нешто кое што предстои на албумот и после тоа добивме
албум релиз дейт, уствари, добивме као слика, добивме кавер, добивме све и у еден петок го добивме и The Fall Off, дабл диск албум, саат и 59 минути, или саат и 49. Многу долг. Диск number 1 и диск number 2. И тука почне целата таа филозофија за како е два албуми во едно. Едниот албум е каде што Кол рапува на 29 години, или од некоја перспектива на 29 годишен, кога бил 29 години, кога бил живеел у Њу Јорк, кога едно друго, и другата перспектива е кога е на 39 години вратен дома во Фајетвил, Норт Каролина, со деца, со жена, и живее, предпоставувам дека многу сличен живот кој што живееме и ние, кој обичен човек. И таму ми лежи проблемот. Ајде. Значи, нит гаѓам кон вако. Јас сум човекот кој што живее многу едноставен и за многу луѓе можеби досаден живот. Не сум во позиција да зборам и да хейтам некому кој што го дели можеби секојдневието со мене. Значи, J. Cole е човек кој што е многу успешен финансиски, многу способен да прави што сака. Точак возиш ти бе, брат? Не возам толку хубаво. Што сакам, ама треба да почнам. Колку што вози он? Да. Муабетот ми е, ако си рапер на тоа ниво, кај што си, работите кои што треба да ги кажуваш, треба да доаѓаат од многу искрени места. Ако веќе немаш за што да збориш, ако не збориш за курви, за пари, за дроги, ако не збориш за luxury lifestyle, ако не продаваш нешто, ако не продаваш прича, и ако тебе обичноста или едноставноста у животот, real life shit ти се вакво, експлорет, истражи го и дај ми го тоа што на некој интересен начин. Ќе го земам Кендрик Ламар као директна компарација. Кендрик збори плюс минус за истите работи, интроспективен. The Fall Off, прво ќе кажеме, многу ретроспективен и интроспективен. Албумот е заглавен у тоа. Ништо друго не е освен интроспекција внатре во неговиот живот и ретроспектива. Така, баш и тоа е концептот на албумот. Збори за 10 години назад и збори за сегашноста. Проблемот ми е што ниту еден концепт не е доизработен, туку е само онака прашинка избришана од маса и е многу површно објаснето сето. Нема некоја дубина. Кендрик го прави сето, ама Кендрик збори за многу мрачни работи, за многу тешки работи, и ако веќе го прави го турка до момент каде што тоа станува концепт на нештото и луѓе навлегуваат во него и го почитуваат за уметноста која што е. Овде само се ставени зборови на бит, недоволно истражени концепти, многу површно кажани, многу ликови кои што за обичниот слушател се небитни, бидејќи потекнуваат исто кој ја да зборам за, не знам, за оној као се викаше Трајко со флейтата што продаваше пиво у студентските денови у Гоце кај вас, а никој при тоа да не го знае, да не дам контекст за тоа, и да треба да одам на Genius за да читам кој е Fayetteville рапер од Space 910, за да уопште да добиам било каков гресп на реалноста во која што е прикажана у песната, а концептите се толку флет и е толку simple, кој што ништо не ми прави. Ја разбирам пораката, duly noted, да, signed, sealed, delivered, дефинитивно пораката е јасна. Сваќаме тоа што сака да се. Што е пораката? Па ништо, брат, тоа е неговата, у смисло пораката е, он се објаснува. И Кол е тоа, брат. Тоа сватив. И тоа ќе го кажам на крај. Приказната за Кол е многу едноставна. Потешкоти ги надминува сите и човеков више нема што да прави, брат. Има жена, има деца и веќе нема што да каже, брат. И заради тоа ја почитувам и се надам дека ќе си остане таму ако не се појави уште еднаш у јавност. И ако и не извади врз. Океј сум со тоа. Стварно сум океј ако Кол у овој момент каже I'm calling it quits. Ќе ме гледате ако јадам пастрами сендвичи низ Њу Јорк, ако бајкам со точак, say what's up, застанете ме, поздравете ме, тоа е тоа. Детето ќе си го носам у кенгурка, кур ме заболел, возам точак. Топ. Не икам веќе на мајк да те чуем. Се гледа и поише од евидентно, и ова апсолутно не го кажувам од никаков хейт. Ова го кажувам од човек кој што го слушал J. Cole, уште од која на MySpace постираше песни под името The Therapist. Толку сум не стар, толку сум влезен у целото тоа, од тоа сум бил и двете. И од тоа сум бил таков интерди гик,
Сега веќе не сум до толку бидејќи со тек на време и го имам изгубено тоа. Но сум човекот кој што од тогаш го прати. Сум човекот кој што у ходници го слушал Friday Night Lights. Сум човекот кој што песни од Kanye West сум ги дознал преку неговите ремикси, што ги правил, што исто така збори и за тоа што сум зборил дека не сум бил Kanye фан многу време. Сум бил човекот кој што секогаш барал ниш, секад барал нешто да се закачи некаде да влезе, абе ова е новото, ова е ново. Го имам пратено човеков уште од самите почетоци. J. Cole апсолутно веќе нема што да каже и кога ќе го кажува е толку флет што поише е критика за неговата фан база, него ли за било што. А фан базата е исто така. Јас сум J. Cole фан, ама сме simpletons кои што веќе не ни бараат нешто од J. Cole. Што бараш ти ко фан од J. Cole? Нема човеков што да каже, брат. Секој можен концепт му е експлорнат, секој концепт му е кажан. Тие неколку интересни моменти што ги има кажано, све ова што кажува у новиот албум е работи кои што веќе ги има кажано, работи кои што веќе ги има обработено и не би сакал да ги чујам по трет пат. Мислам дека ги имаме чуено one too many times и не мислам дека треба. Ако збориме за продукција, ако збориме за song structure, има интересни, ама ако единственото нешто или најкарактеристичното нешто во 2026 за твојот последен дабл диск албум, кој што е саат и 49 минути, е твоето хармонизирање на песни, друже, не знам зошто правиме муабет. Има многу добри моменти албумот. Диск 2 ми се свиѓа многу поише од диск 1, Right Off the Bat. Тоа дека 29 години и са whole lot of bullshit, тоа што го вика Дарко, ама не верувам уопште. И мислам дека е поише американците тоа што викаат grasping at straws, онака како си фаќаш колку да се закачи нешто и нормално исто кој што викаат американците, ако фрлаш гомна на ваква, евентуално ќе се закачат. И мислам дека и ова е тоа. Не зборам за квалитетот на албумот, зборам за таа вечното Мек Милер го немаше тоа. Зашто имаш вечита болка таква да некому да се правдаш? Љубовта за хип-хопот. Сега е пак експлораме Common, му дозволил да го користи I Used to Love Her. Па после тоа имаме Me and You од Elevators од Outkast. До кога оди за хип-хопов? Ме разбираш, до кога оди за старците, до кога оди за легендите, до кога... Ме разбираш, као до кога ќе го правиме тоа? До кога ќе правиме носталгични, ќе креираме носталгични моменти? И тоа што ти реков. Баш, и од овде ми е таа критика. Интересно е, да, ќе фатам семпл. Me and You ја фаќам, таа се појави и на новата песна на Алхемист на Ерика Баду, и сега ја има Ерика Баду овде и си ја правам конекцијата. Алхемист ја извади песна со Ерика Баду, тоа беше лид синглот на албумот кој што никад не искочи од нив двајца. И сега се појави овде Ерика Баду на Me and You со J. Cole. Па после I Used to Love Her. Океј, добро, тоа Курчо го има направено од тето пред 10 години скоро. Ме разбираш? Не е концепт кој што никогаш нема. И океј, добро е свој тейк, ама ако веќе го правиш, направи го да биде најдлабоко што може. Све е многу површински. Ако морам и ако изберам една песна која што ми се свиѓа, е Bounce Road Blues, пошто ми спаја све уедно. Ја имам Thames со феноменални вокали, имам Alchemist продукција, имам Future на Alchemist продукција, Future слайда феноменално овде, и онака си викам, тоа е. Има песни, например, 2-6 ми се свиѓа, иако тоа ми е Дрейк песна. Многу ми звучи ко на Дрейк песна. После тоа ја има, како се викаше оваа песната со Views, што го... Многу интерполации има, брат. Многу интерполации. Не знам ни како се викаше песната. Мислам дека е Мена па Бав или... Wild Life Sentence. Life Sentence од DMX тоа што е, да бе. Од DMX, How's it going down, да. Е тоа. И поише ми е... Не ме остава да сакам поише, ме остава да заврши порано. И тука имам проблем. Имам многу работи кои што се кажуваат, ама све паѓа у вода. Не дека не држи вода,
туку едноставно веќе е кажано, веќе е видено, концептите кои што ги имаш веќе обработено у претходни твои албуми, овде не ги допродлабочуваш, туку со истата дубина се кој што биле тогаш. И не ми даваш ништо ново, туку едноставно само сваќам дека у 10 години J. Cole, знаеш што, и види, ова е добар тестамент за тоа дека J. Cole со својот, кога ќе кажам медиокритет, кажувам дека од секогаш бил, ќе го кажам ко добра ствар, дека бил добар рапер, одличен рапер, со добра бит селекција, со добри врски и со многу убава звезда над него која што го има послужено да у моментот да се кога требало да се свести у својата кариера да го прави тоа што сака он да го прави, а очигледно е ова, он успева у тоа и станува многу успешен и се крева на највисокиот ешалон во хип-хопот, да стане од The Big 3 дел. За после све да посере. Али муабетот е дека стигнал таму правејќи го тоа што он сака да го прави. Ова е more of the same и не ми треба веќе. Не знам дали добро си ја пушнав, али муабетот е дека според мене J. Cole е стаен у еден ниш кој што не знам зошто е толку успешен, ама успева да дојде до луѓе, бидејќи е ништо освен само едноставни работи кои што само се спакувани у рима и се кажани преку на бит и се кажани од човек кој што единствената грешка што му е тоа дека си има повлечено од бифот и он ти ги кажува тие у песна. И тоа стига до тебе и те удира онака како нешто, ти значи. Таму имам проблем со фановите, таму имам проблем дека луѓе не го држеа accountable за тоа што го има направено и дека пробуваат да го поддржат дека не бил ваков, не бил онаков. Нема врска, баш тоа е музиката да те извади од кожа и да те извади од карактери, да те направи, кога ќе бидеш стаен во таква позиција, треба да го направиш тоа што треба да го направиш. Музикава е добра, али ништо не ми прави. Има убави песни, има песни кои што ќе ги слушам. Сабајле пак го пуштив диск one одма и го скокнав, диск ту го пуштив само чисто за да видам и да се го потврдам тоа. И ќе извадам 2-3 неколку песни од албумов, ќе слушнам, ама ништо повеќе од ова. Ништо повеќе од ова и искрено ако нема некоја преродба у него каде што ќе почне да прави нешто ново, ако ќе кажам ново е да истражува нови концепти, да се отвори поише да збори за некои работи, бидејќи све ова што е многу shallow и е многу еднолично и еднострано, што не ми треба више од ова. Не ми требаат 2 сати, уште толку помалку. Највеќе од се не ми требаат 2 сати од ова. Бидејќи добро е, ама го вадиме ова се, ако ова ти кажуваш дека е твојот магнум опус, дека ова е недобриот албум, ние имаме голем проблем. Ние сме биле замајувани 10 години, ме разбираш? Како фанови, како луѓе кои што го имаат поддржувано и го имаат вакво и го имаат поддржувано и изборено за него и све, и го имале држано у high regard, секој фан треба да, ако ова е најдоброто, тоаш не ќе да знам што следи, брат. It better be the last one. Еден голем мех. Кажува многу работи, ама ништо не кажува до сега што немаме чуено. И го кажува на истиот начин како што го кажал и претходно. И едноставно медиокритетот веќе не можам да не го препознавам и да не го кажам јавно, онака дека ништо не ми прави албум. Фер. Мислам дека многу добро го опиша албумов, ја даде твојата перспектива на истиот. Кога ти викам ја дека треба да снимиш некој видео сам, без ја да ти се убацувам, дека ќе звучи добро. Баш беше ова тоа, да, и за тоа и те оставив да збориш така. Буквално ова беше тоа. Ќе пробам, не ќе да ветувам, ќе пробам да го направам тоа. Сакам да го направам тоа, бидејќи имам одредени мислења на одредени работи, каде што не дека не ми требаш ти. Еве, сега не ти треба. Убаво би било да ги кажам и да ги срочам на мојот начин. Сакам да пробам, буквално исто како Роб Марган, онаму кај што работам, таму да ставам камери, таму да пробам да го направам. И
исто ќе биде бидејќи ова на еден начин е изненадување. Луѓето не знаат дека го снимаме ова. Да. Мислам дека Nara Living Soul knows, освен ја ти и Сара што живее овде со мене дека знае. И мислам дека едноставно ова е на еден начин изненадување за сите и мислам дека ќе го направиме тоа со најлош едет ако имаме ја само ќе го ставам ја на панда на акаунтот и онака и ти да го гледаш за прв пат. Може. Сакам да пробам. Добре, Еќам да ветувам, го, сакам да пробам. ова што направи баш тоа што се бара. Јас искрено имав желба да снимам и за ова, и за Есе Проки, исто таков некој тип на видео или можеби на рил пократко, али требаше малце поише зборење. Али викам ајде ќе го чувам да не го истрошам, да снимеме прво заедно епизода, не знам како ќе тера муабетот. Така да ќе пробам јас, за жал не ставив белешки, а ги имав многу додека го слушав, бидејќи баш поминав тоаш 2 дена во кола сам и го преслушав и го мислев и некако така бев под импресии од самиот албум. Морам да кажам лоши импресии. Ајде кажи ми интересира твоето мислење за немаме зборено за фолов, муабет немаме никогаш направено за вакво за кажи ми како се осеќаш еве вака кога го слушаше кој ти беше филот на пример, пошто стварно мене не ме дирна никако, као единствената позитивна реакција што ми извади е стварно Buns Road Blues. Не се ни заебавам. И ми извади и она првата со Future што е. И таа беше добра. Ама брат, ајде, talk to me. Јас сум искрено многу разочаран од албумов. Исто така што бев разочаран од извинувањето, она Let Down, знаеш што не разочаран, не сум као људ, туку сум разочаран. Немам зборови што да кажам, сум онака потиштен и поништен од албумов на J. Cole. Ти кажувам наискрено. За тие што не знаат, со J. Cole имам love-hate relationship повеќе од 15 години. Не сум го пратил кога што го пратил трајче од времето на MySpace, сум го пратил од првите популарни микстейпи, деби албумот и така натаму. Да, бе, нормално. Сум го пуштал, сум го слушал, сум го ставал на висок Ти имаме зборено за Can't Get Enough и за Sideline Story, а и ти имаме зборено уште од since way back. Ставал и на миксови, кога ги спомнавме преска за Mike Will Made It, значи своевремено сум бил фан на J. Cole. После имаше еден период каде што го замразив. Ти да Conscious? Да. После Born Sinner. И уствари сваќам дека два пати во круг се свртев и сега сум истото место кај што бев после Forest Hill Drive или во времето на Forest Hill Drive. Дека после тој период си му се вратив пак на тој feature run и албумот што го извади во ковид време со кошот што гореше, добри проекти, ми се свигаше многу брат тој стил на J. Cole. Али брат, никој не му го знае името на албумот, брат. Кошот што гореше е името брат, на не знам сега од кај да знам, конфузно е за Fall Off, Sideline Story, он има некој концепт у глава, ама нема сега да се замарам со имињата на албумите на J. Cole, брат. Проблемот е што од толку премногу концепти се губи вредноста на проектот, бидејќи премногу ги мислиш концептите, на крај ништо не излага од тие концепти заедно споени. Исто кој што на крајот на кариерата, тоа што требаше да биде Fall Off, на крај звучи на се освен на Fall Off. Од толку што ги мислиш концептите, на крај се пропаѓа у вода. Да се вратам на мојата приказна со J. Cole. Многу сум разочаран, многу сум let down од J. Cole. Албумов е спротивно од се што очекував да биде. Искрено. Не technic wise, не produce wise. Се. Ја таму немам толку брат, многу проблем. Ништо не ми прави албумот. Епа, чекај малце, последен албум е. Зашто на ти на последниот албум го правиш во 2 диска, кај што на првиот збориш од перспектива на 29 годишен, не вадеше тоаш албум свој. Така, не се доискажам, брат, не се доискажа на. Куки ми е сега твоето мислење како се сосекал ти? На 29 години вадеше алтер его, брат, за да си ги докаже стварите, оној Kill Edwards, брат. Чекај малце. На 39 години, он сега има 41 или 42 години. Значи, ова 39 е пред бифот. Ова не е ни денеска, брат. За курки ми е твоето мислење кога си имал 39 години. Да седнеме сега да збориме како се сеќавме кога почна Пандамониум. Брат, зашто збориш како било тоаш пред 10 или пред 15 години или пред 5 години? Да збориме денеска како се сеќаш. Имаш тогаш точно таймлайн што кажа, брат, ништо не кажа за денеска како се сеќаш. Ние не знаеме ништо за тебе. Празни муабети, празен албум, глуп албум. Да, имаше само еден лайн некаде у диск 2 за бифот нешто спомна. Како бе за бифот збориш, брат, од перспектива на 39 годишен, кога бифот тоаш се случи ти кој имаше 39 години? Како, брат? Концептот ти пропаѓа у вода, глуп ти е концептот.
Тоа ти викам. Значи Everything глуп е falls flat. концептот, брат. Премногу си го мислел, си го правил, чекај малце. Ова не треба да биде албумот на 29, 39, па боље направи од перспектива на 49 годишен, дека си веќе пензиониран, па сега гледаш назад денеска, а не Фер. ти гледаш сега, гледаш назад како било. А во времето кога ти викаш дека од таа перспектива гледаш на албумов, си вадел тековна музика. Зашто ни една сега таа перспектива, ти да не си вадел музика 20 години, па да ни кажеш сега како си соцекал пред 10 години? Зашто? Која е потребата? Исто така. Која Мораме да потребата? поменеме. Музикава не е олицетворение на тоа што било од пред 10 години, брат. Музикава е свежа. Темс не ми се постоеше верува. пред Не ми 10 се- години. Не се слагам со тебе. Со тебе за тоа. Не се слагам, мен албумот не ми звучи воопшто фреш. Баш ми звучи на нешто рандом, онака, брат, рандом Колекција на хип-хоп. песни, брат. Рандом хип-хоп битови се, брат. Нема ни некој посебен саунд. Не е врзано А со такви ништо. му беа и албумите во текот на 2010-тите. Зашто ми мене перспективата? Ми треба перспектива од денеска. Не барам да збориш за бифот. Ми треба перспектива твоја од денеска. Во моментот кога одиш во пензија. Албумов има 24 песни, празни муавети. На едно Ништо нешто. битно. Да, на едно нешто не Ништо можам да креативно, ништо интересно, ништо што не е чуено и видено претходно. Без разлика дали од него или од некој друг рапер. Отвори со песна на која збори, кога раскажува својот живот наназад, инспириран од нас, омаш на нас му даваш. Добро. Што ни кажа ти во таа песна, што ние не знаевме за тебе? Тоа го правиш у првиот албум. Тоа е проблемот. Заради тоа Friday Night Lights функционираше, брат. Имаш да се докажеш, брат. Имаш да се докажеш. Хангарот треба да си го покажеш тогаш. Не треба хангарот да си го покажеш сега. Не, тоа сам да ти кажам. И тој и од тука веќе ако се знаеш ти дека имаш изградено све тоа што го имаш и ако си сигурен во тоа што го правиш, омажот не ти прави. Ти имаш веќе омаж за нас, брат. Не ти треба втор. Ти имаш еден и тоа многу убав, многу добар омаж. Чекај малце. Зашто правиме последен албум The Fall Off, се одјавувам, и целиот албум е со интерполации на веќе чуени, веќе, можеби не толку познати песни, ама веќе познати песни на јавност. Зашто, брат? Ова е многу добар материјал за некој микстейп рандом да си го извадил пред 2-3 години. Зашто го крстуваш албумот The Fall Off, последниот албум, и ти на вториот диск рандом си тестираш нешто, си правиш демоа што ти ги справиле последниве 3 месеци, ни ги објавуваш сега. Не знам. Без никакво значење, без никаква поента на концептот на Fall Off. Што кажавме, како се одјави, како заврши албумов, па да се одјавиш ти од кариерата со вториот диск или со албумов или со последните песни. Значи глупости. Зашто збориш за луѓето од Fayetteville, од твојот постран Вил, кога луѓето чекаме да го чуеме, ти си збориш за некои локални легенди, како што кажа ти, тука некој од нас Сабот Капишец или од Афталија Джесеа, ја брат популарност, ме гледаат, ме слушаат милиони луѓе, и јас изборам тука за некој рандом лик, брат. Абе, нормален си, брат? Не збориш за Кендрик, за Дрейк, за Лил Памп, за било кој да е, за Академикс, за Џо Баден, за ова зона. Повеќе кажа, потековни работи кажа во тие 4 песни што ги извади пред албумот, и побитни работи кажа, отколку што кажа у 24 песни на овој постран албум, брат. Збореше подкастери, трачате, поранешни рапери се сега подкастери. Тоа каже на микстейпот, а на албумов ништо не кажуваш. Што кажуваш? Што збориш, брат? Каков бил хип-хопот? Абе хип-хопот е курва, денеска е мој, утре е твој. Еј, брат, што кажа, брат? Браво. Не знаевме, брат, дека хип-хопот е курва. Дека за пари иде, брат. Така? Брат. Брат, што кажа, бе, брат? Што кажа братот со тоа? Може да ми објасни некој, брат? Нема, мислам дека Што муабети се ова? Еј, брат, за пари се продае муабети, брат. Види се. А од друга Слушате, страна, сакам, ама ти со сите други идеш, а не. Мислам дека си моја, ама не си била моја, брат. Морам Абе, само ова да го кажам. Ќе му го дадам ова. гледам, брат. Ако веќе албумот го крстуваш The Fall Off, it better be a лош албум, брат. Не. И тоа и добивме. Не се слагам. Ако веќе Не се слагам. Ако брат, Не се слагам, брат. ако Ти си го кажувам. крстиш албумот Fall Off и кажеш дека после ова те снемува, брат. Не, брат. Албумот се вика The Fall Off, брат, дека fell off-нуваш ти од некаде, брат. Не, брат. Значи, The Fall Off значи дека fell off-нуваш и дека под наводници се одјавуваш. Можеби ќе има уште еден проект. Јас би сакал искрено да има уште еден проект. Дека ако ова е последното, за мене J. Cole падна
100 скалила надоле по листата. Преку кур ми е брат да ги слушам и Rory and Moll, Джо Баден, сите као никој не може да му каже на J. Cole дека не е добар рапер, мора да му признаеме сите за тоа. Брат, знаеш колку добри рапери има и у Скопје, и у Македонија, и на Балканов и сегде, брат. Колку добра музика и колку направиле, колку добри проекти направиле и колку тие останале, брат, ме заболе курти колку добар рапер си, знаеш? Последно кој имаш више извадено 10 албуми позади себе и уште 100 фичерс и уште 200 синглови. Гајле ми ти колку добар рапер си, брат. Што да ти го пушаме кура да го си ти добар рапер? Дај добра музика, бе, брат. Што да правам ако ти си добар рапер? Тоа е. Што да ти кажам браво, еве ти кажам браво. И сега што со тоа? Lyrical, miracle, spiritual, individual. Што со тоа, брат? Окей. Нареди многу рими, што кажа со тие рими? Окей. Брат, ништо не кажува, нигде ништо не кажува. Дури ни тие што мисли дека му се бенгери хитови као 2-6 врска немаат песните. Тоа ми е многу Дрейк песна, брат. Абе как, брат? Сеедно каква сака нека биде Дрейк песна, сеедно. Брат, што? Само таа ја имаш лайкна. Не ми е лайкна да стане на плейлиста што ја правевме сега за настанов у сабота и не е моја селекција, брат. Не сум ја лайкнал оваа песна. Шанси нема да ја лайкнам оваа песна, не знам како да ти објаснам. Вака, значи, тоа пробав да не звучам ко хейтер, ама ја ти кажам... Не, брат, не сум хейтер, брат, јас сум разочаран. Исто? Јас сум разочаран, брат, јас сакав... Значи, брат, кој не ќе албумов да успее, брат? Кој не ќе, брат? Ако посебно ако е последниот кај што се шо бара брна бојна албумов, брат, ништо не треба, као албумов треба да е ти као збориш 40 минути. Не саат 40 минути. Така е, 40 минути. Одјави ми се, брат. Кај што ти даваш една песна, Farewell, брат. Една песна перспектива на бифот, една песна хип-хопот е курва, сите мислев дека е моја, не е више моја, затоа ќе си одам сега. Подкастерите само ја радгомна, никој не ја слуша музиката, се проаѓа за 3 дена, една таква песна може. Така е, real shit. Real shit. Видиш? Твоја перспектива, Мило, дејти. Видиш? Имаме нов член. Да. Се сменија доста работи. Ова е Мило. Не знам дали го гледате моментално, ама има маче. Ова е Мило. Ајде. Сијамско маче. Ова е мачето мое. Цигане, не го бива за такви работи, спиеше тука, ама сега е со нас, може ќе се качи, може не. Чисто да знаете дека ќе биде дел од сетов. Да. Кај бевме, извини? Ми треба 8-9 песни, меѓу кои морам да признам и некој малце со похитовски материјал. Не зборам за намерно да правиш дека ова 2-6 е лош обид за правење на хит. Па, имено. Значи ми требаше нешто друго, скрос ми утната поентата. Зборев за тоа дека може да има една песна, мораше да има една песна перспектива на бифот, 2-3 години покасно. Имаме песна кај што збори перспектива на Тупак и на Биги, што нема никаква врска и никаква логика. Да збореше од перспектива на Дрейк и на Кендрик беше многу добро. Можеби ако го направеше добро. Па да. Или да имаше една песна кај што некој современик на Биги и на Тупак ќе збореше од оваа перспектива за тој бив, некој современик на Jay-Z на нас ќе збореше од перспектива на тој бив и сега на крај он да се појави да збори од страна, нели он се тргна, он е пријател со двајцата, он да збори ја као непаметен да ви кажам дека не треба да се хейтате, што ќе беше ако ти не ја снимеше таа песна или не го кажеше ова за него, ќе се бевме сите пак другари, окей. Ако он така се осеќа, немам проблем со тоа, ама зашто збориш за Биги и за Тупак, а не збориш за Дрейк и за Кендрик? Брат, што ќе ми е сега ретроспектива на Биги и на Тупак бифот? Рандом е. Зашто е ставено тука на албумов? Кога сакаме да чуеме нешто друго, не кеме да го чуеме тоа. Тоа е, брат. Зашто ќе ми е таа перспектива на Биги и на Тупак? Зашто да ја чујам? Мене таму ми лежи и проблемот, дека сите концепти се само онака како Биги и Тупак биф, Дрейк и Кендрик биф паралела. Толку е, таму завршуваме, ме разбираш и сега што ќе ми дое прво. Не е ништо доистражено, брат. Не е ништо доистражено. Првото нешто кое што му текнало само го има ставено на whiteboard и тоа е тоа, брат. Нема жет, нема ништо, нема доистражување. Ако има болка, истражија таа болка. Ако има нешто, ако има некој мака, истражија, брат. Иди влези, брат. Кажи од твоја перспектива бифот како ти му удрено, врските дали ти ги му уништено, што ти има направено. Дај ни некоја по-длабока работа која што не можам со еден Google search да ја дознаам, брат. Дај ми нешто. Да.
Дај ми нешто поише од тоа, дај ми некоја перспектива на работите, дај ми нешто да чујам, дај ми нешто да видам, бидејќи вака само ме оставаш на полошо мислење и на мнение од тоа што веќе го имав. Искрено и мене. И сега веќе тоа што збориш, сакам уште еден албум? Не, брат. Брат, многу е лошо да го студира. Ја имаше шанса да сета шанса ја има на светот сега да се вакво, брат. Страњево го билдаше 10 години, брат. 10 години, ако не го спремал, го билдал 10 години, Дарко. Го билдал 10 години, брат. Не, добро, ама не. Сега го избилда последниве неколку месеци, што со многу добар ролаут, може да збориме за тоа како на најголемата песна го збори дека ќе го вакво, брат, дека ќе го дропнеш прсен шудер го збори тоа. На неговата најголема песна, на неговата најголема платформа. Добро. Се на сега сум многу разочаран. Немам ни една позитивна работа за албумов. Имам неколку песни што не ми се лоши за да ги скипнам, ама не ми се воопште далеку од добри, далеку од тоа да имам ротација. Продукцијата, ништо тоа не ми се свига, неговото пеење не ми се свига, темите обработени не ми се свигаат. Албумов ми е тотална утка и е се што спротивно од се што очекував и се што се надевав дека ќе биде, со најпозитивна мисла за J. Cole. Ако беше тоа што го очекував, можеби немаше да кажеме и као J. Cole the greatest of all time ово, ама бар можеби ќе ми се извадеше малата за целата таа ситуација и бар ќе се отидеше, што се вика, со крената глава и бар у моите очи и ќе можевме као ајде завршиме, окей, се одјави, ајде чао, доста ни е више од тебе, дека стварно ни е доста од тебе. Исто така, брат. Морам да напоменам, брат, и ова. Пошто и многу луѓе не може да не го спомнеме, пошто е дел од албумов. Го додава на причата за Симплтонот кој што е и што е одлики на музиката и на све. Се возам у Honda Civic низ цела Америка, при тоа едниот кавер ми е собата од кој што сум почнал. Другата ми е рандом слика, брат, некој ме сликал со апаратот 6000 евра, брат. Која е поврзаноста? И пробува да даде контекст на тоа. Ја таму имам проблем, брат. Си ги взимаш фановите и ги правиш дека се глупи, брат. Не, ама брат, мора да објасни. Гледај, он добро што го објаснува неговото мислење позади работите што ги прави. Ама се исто кога ти кажам, ја брате, ја облеков кошулава, дека оваа кошула ме потсеќа на тоа и добро и сега шо? Што е тоа, што додава тоа значење на албумот или на музиката што ја правиш? Ако ти треба да се објаснуваш мали работи, брат, на кои што треба ние да се закачиме за албумот да ми залепи, точно. Е многу голем проблем. Ти треба не треба да крстиш диск 29, треба преку песни ја сам да сватам, чекај малце, овој збори нешто чудно ми е, чекај малце, не ми звучи кој да е. Чекај да не и после да го објасниш или ако кроз музика го имаш, кроз текст го имаш ставено тоа. Аха. Пишеш нови фанови или сагаш да ги зацврстиш и да ги забетонираш фановите кои што си ги имал низ сиве овие години кои што ги имаш веќе направено. Пошто ги имаш многу. Шашава само. Не бе, нема гајле, си пие водичка од таму. Срце мое. Али муаветов е тоа, брат. Таму ми е мене дека сите работи кои што се експлорнати, кои што се начинати, кои што се започнати, работи кои што биле спомнати, на не една работа нема кажано крај. Да. Еден концепт не е завршен. Све е loopholes, нема еден луп, нема ништо едно завршено, нема почеток и крај. Да. Само е експлорнато и оставено така. И сега што правам јас што го знам сега треба да го слушам Space 910. Абе, добар си, брат. Не, ама тоа сам да ти кажам. Добар си. Тоа ми даваш сега за задача, брат. Да, бе, брат. Да, бе, брат. Fayetteville, North Carolina, сцената, брат. Да, бе, брат, сега веќе срачам North Carolina кај, брат. Абе, кој ти е, бе, матер? Не, ја точно знам, мене работа ми е за знам Fayetteville, North Carolina кај географски. Али муабетов ми е дека ништо не ми прави. Ништо. Ова требаше да биде farewell, ова требаше да биде поздрав, ова требаше да биде да ги оставиш фановите да сакаат поише музика, да се вратиш. И ако веќе концептот беше експлор на 29-39, лош концепт у старт. Да не оставиш фановите да сакаме на 49 да те чуеме, друже. Ја не знам искрено ако ја направеше таа перспектива 29, требаше прво да те нема тие 10 години. Тоа што го кажа Дарко. За да функционира да се надоврзаш еден лест албум на 49 да го извадиш од таа перспектива, тоа што си веќе стар. Возрасен. Брат, ама и самото е глупо, брат, чекај, зашто крстуваш дискот диск 29, брат? Која глупост е тоа, брат? Диск 29. Falls short, Дарко, тоа сам да ти кажам. Што значи тоа диск 29? Имаш диск 1 и диск 2, не може да имаш ова се само диск идеи 29 на маса,
Fish, дури играм катан со другарите. Да, буквално. Whiteboard, правиме нешто. Заради тоа нас не немаше година дена, брат. Пошто не знаевме од кај да тргнеме. Ако теравме и ако истеравме уште 30 епизоди, тие 30 епизоди ќе беа тоа што The Fall of беше Не се слагам. Знаеш што е разликата? Овие пробувале да најдат толку што пробувале да најдат концепти, да направат концепт, се изгубиле, ги спомешале сите концепти заедно. Ние имавме друг проблем. Ние правевме музика цело време. Колку снимавме подкаст, колку да бидеме редовни да го снимиме, не го мислевме толку тие концепти. За мене не е исто. Различен проблем се двете. Двете имаат проблем, ама се различен проблем. Ова е проблем. Правиш концепт, доволен е концептот на последен албум. Не знам ти дали што дополнителни концепти да правиш. Така, самиот факт дека ти со ова се одјавуваш е баш тоа. Да треба луѓето да сагаш да се вратиш на бис. Анкор, брат, анкор. Да бе, да. Анкор. За многу луѓе ти спротивното го направи со ова. Да. Имаш нешто добро за албумов? Да се радуваат луѓе дека си одиш. Имаше некој добар, еве, например, ти се свијали ролаутот сега, односно пост ролаутот, целото продавање на CD-ња? Немам проблем со тоа. Од секогаш сум бил човек кој што ја сакал човечноста помеѓу артистот и вакво. И секогаш сум бил многу изненаден кога сум имал шанса да правам муабет со артисти, со рапери и многу човечки муабет да бидам стаен од позиција кај што не сум фан рапер, туку сум имал такви две интеракции. Мејам Лорен со Никола го сретнавме у барбершоп на негов настан, правевме муабет, човекот почна да прави муабет за Чито Вера и си прави муабет за UFC, онака најнормален муабет, не праша од кај сме, зборевме за Скопје и бев таму пред 5 години со екшен, многу интересно место, хахара хихири. Се спушташ на ниво на човек. Втората ми е Мик Дженкинс, кај што ја тоа што сум му кажав онака, чисто сакам да знаеш, твојата музика колку ми значи што све ми има направено у годините у кои што имам пројдено низ нив. Ова ми е дело тоа. И не можам да го хейтам нешто кое што јас го посакувам. Ја многу би сакал да направам муабет со J. Cole. Како да ти објаснам? Човекот бил таму низ сите мои години, у мојот апбрингинг, у мојот камап, таму бил. Не можам тоа да го одземам за ништо. Рапер, јак, еден од најаките. Факт. Бум. Еве ти. Ама легасито кое што го оставаш е многу лошо. Песни моменти кои што ми се свиѓаат, ти кажав, песните со Future, врав. Имам овде тоа проверив, отворив на Брат, ти ако на последен албум на J. Cole најдобри моменти ти се песните со Future, што правиме му, дај да добиеме нов Future албум, брат. Таму ми е проблемот. Сабајле не успеав, пошто и овде средоев морав да исчистам опремата, бидејќи нели година дена немаш средоев кабли, малце да се навикнам. Го слушав пак диск 2, ама немам стаено вакво. Од диск 1 имам стаено 260 AM лайкнато. Валја на почеток која ја пуштив онака дека ме крена. Safety AM лайкнато, Run Train AM лайкнато, Buns Road. Толку. Тие се. Што можам од диск 2, што можам, интрото на диск 2 ми е окей, дека е долго, такво drawn out, ама и тоа е другата критика. Не може мене, една од воочливите работи, е конечно таа хармонизација да влезе at play, за да ми е мене focal point на албумов. Тоа не треба да се збори. Одлична песна е, ми се свиѓа како е конструирана и све, и добро интро е за тоа што нели следи и inevitable, ама можеби и најдоброто нешто од таму. И немам што поише да ваква. Два посебни албуми се, луѓе може да го билдаат и може да го пумпаат и вака онака, али сите концепти кои што се стаени низ овие 24 песни, Everything Falls Short, се паѓа face down. Буквално се. И мислам дека ништо не е до истражено и до прокопано кој што требало да биде прокопано. Ако ова е последниот албум, не знам што да кажам. Искрено не би му го посакувал ова на никого. Ова е Fall from Grace. Да. Ова е Fall from Grace од сето, од сите тие, од
серење на фановите кои и не знам, огромен медиокритет и мислам дека тука голем дел веќе имаат и фановите кои што го поддржуваат и уште изнаоѓаат начини како да го оправдат ова. Брат, нема врска на некој му се свига, тоа е субјективно. Не, тука види, муабет. нема. Некој можеби сега го Сигурен сум запознава. дека на многу луѓе ќе им се свија. Ако? Сигурен сум. Ама и тоа е критика за баш тоа, медиокритетот и таа линеарност one way онака у музиката, бидејќи не дава многу. Не дава многу. Заради тоа преска го спомнав Кендрик. Не го споредуваш со Кендрик, нема зашто да го споредуваш. Па сега знаеш зашто го споредувам? Не треба да го споредуваш. J. Cole е многу добар рапер. Ај брат, знаеш колку добри рапери има у светот? Дупли трип, ама еве го бе Кендрик дека е на истото тоа ниво, исто толку лирички спремен, исто све. Ама Кендрик ако веќе збори за нешто кое што му си има десено за некој путенг брат што се вика у Комптон, ќе направи прича, ќе врзи концепт, ќе ти го продае. Овде ништо не се продава, брат. Нитко продукт, нитко прича, нитко концепт. Не ми го продаваш, брат. Тоа што сакаш ти да го постигнеш, не успеа да ми го продаеш кој што треба. Everything falls short, брат. Ништо не правиме со музика. Имам само 24 песни, само што ќе ги заборавам, нема да знам како се викаат на крајот на денот. Тоа небе си пие од неа. Си пиеш? Нема кај. Тоа е, брат. Таму ми е проблемот. Го сагам J. Cole, али што со ова? Океј. Немам. Сакам да го сакам. Сакам да ми се свиѓа, ама не можам да си одам против себе just for the sake of за да бидам. И ако развие ова Discord discussion, се надевам дека ќе развие. Ако развие да збориме. Ајде да збориме. Мене ме интересира што имаат луѓе да кажат на другата страна. Сакам да видам што е тоа што ви се свиѓа од концептуална точка. Сакам да ми каже некој зошто ова и ова функционира. Кој е тоа, каква е таа дубина што ја дава дисот кон овој Space 910 или како е да се викаше братов 905. Брат, збори за тој некој тип таму, а не збориш за Кендрик или за некој друг битен бе, брат. Не, ама тоа само Ама да за ти кажам, Курк, зашто збориш брат за тој? Дај збори против Дај Джо Боже Бат- да видиме да сме грешка ја и ти. Еве, дај Боже ја и ти да сме грешка. Дај ми некој нека ми објасни нешто, ама нека не е фолиранција и нека не е копиум момент само за да бустаме Не бе за да брат, го ја не направиме барам, ја не барам никој да ми објасни ништо брат. Јас сум Што еднолично е, брат. Не брат, јас одамна Едноставно и нема, тоа викам, нема длабочина у ова, брат. сега гледав која епизода треба да која епизода сме уствари ми се појави Рилон кај што зборам ја дека ако не е за тебе, не е за тебе и тоа е тоа. Јас не барам некој да ми објасни мене зашто него му се свиѓа. Јас влегов со позитивна мисла, ајде да видам човеков што ќе направи. Да, бе. Диск ту, трек ту, кој го извади као спот, као прв сингл, не ми се свигаше, бидејќи, окей, ќе кажам, окей, концепт, добар спот, се добро, окей, и шо со него, шо со песнава, шо да правам сега, дали ми каже нешто што не знаев, ништо не ми каже. Објаснуваш нешто ретроспективно, не ми интересира, а ја викам чека албумот да видам што ќе дае. Ништо не ми дае. Само да ти кажам дека со најпозитивна мисла, ја не барам некој мене да ми објасни или да ме разубедува дека албумов е добар. Не брат, јас знам дека едва и поминав низ албум. Сонично едва и поминав низ него. Тоа е. Едва и, а намерно не ќе да скипам, брат, едва и она буквално она мемено кога оној се стега вака да издржи. Тоа е. Од другата страна, мислам дека сме сите претходни кој е тој последен албум тебе што од трака у траката сакал Wanting More, брат? Реално направиме муавет за J. Cole. J. Cole има многу едноставна Албумот со дискографија. кошот ми беше добар албум. Стварно? Да, бе, брат. Мене тој ме е најзаборавлив, брат, од сите. Ја не знам стварно како се вика. Might Delete Later, KOD, Off-Season. Off-Season. Добро. Ова беше ковид време, брат. Ова го слушав албумов. Да. Ќе видиме. Не знам, мислам не има што да се види, ја искрено не очекувам нешто од ова, али ако наместо ова да беше како само еден farewell, да ни кажеш што планираш да правиш, што ќе правиш, да не знам, Можда некој совет за некој млад артист. Као немој да се продаваш од старт, немој ова, држиш се до своето. можеше многу поише. Ама малце И подлабоко тоа што кажа е разработено. уствари многу доволно, брат. Поголем концепт од последен албум не постои, брат. Не постои, пошто
кои се други примери на артисти кои што имаат кажано Не ова знам, ми е не последниот се албум? сеќавам. Нема, не постои, тоа е работата. Тоа само по себе ти дава драж многу поише да идеш и да го експлорираш моментот на магну, ова ми е последниот албум. Никој не знае кога му е последниот албум. Мило, не претерувај се, дојди. Бе. Тоа сакам да кажам. Значи сам по себе концепт ко последен албум не е истражен воопшто во хип-хопот. Никој не знае дека му е последниот албум. Тоа е. Мислам дека требаше само таму да остане тоа да го истражува, брат. Ќе бевме многу поише задоволни од тоа. Ама пак ќе се надоврзам на уште еден што го нема на сцената веќе долго време, ама don't overthink shit, брат. Don't overthink shit, брат. Пошто колку поише го овертинкаш, ова е многу големо овертинкање. Уз годините ти останала една идеја на whiteboardот која што 6 години не е избришана, не икеш да ја избришеш, сакаш да ја вметнеш, and it falls short, пошто не е доработена. Мислам дека имаме многу примери овде кај што се почнати, не се доработени, не се доволно истражени, едноставно останале тоа што бидат. И ги добивме у таа форма. Пошто од друга страна не е дека не е виктим на буџети и на рекуп и на све живо и диво и фрлеле толку пари, па коштало 70 бона фичерот од Темс, па не требало да се искористи. Не станува збор за ништо такво. А инаку целиот ролаут и тоа што го прави сега и што иде на кампус и нели тоа е ода за неговите коледж дейс и све, поштојам од тоа. Исто. Поштојам. Ја не можам да го хейтам тоа спуштање на таа големина од артист, да се спуштиш на човекова вакво и да гледаш. Тоа дека се возил у Honda Civic од 2004 ништо не ми значи, тоа окей дека е била негова, си ја купил назад. Не го хейтам тоа, брат. Не можам да го хейтам. Знаеш како на крајот од денот викаат перформатив, добро е па и да е. Не, тоа ќе ти кажам. Тоа е филмот, се возиме у тоа. Што има врска? Не е перформатив, пошто J. Cole е буквално тоа, брат. Ама не, ама немам проблем со тоа уопшто. Корнбол не видене, брат. И тоа е неговиот карактер, брат. Тоа да го истражуваше, брат. Тие чизи моменти, брат. Не ми значи ништо, брат. Ако си корнбол, прифати дека си корнбол и прави го тоа, брат. Пичка си, истражи го тоа. Има нешто у тоа што ми кажеш, што ќе биде 5 пати поинтересно него ли. Да, и може него ли тусик да ми збориш пак дека си најдобар, брат. Ме разбираш, ако си пичка, истражи таа приказна, брат. Дај таа перспектива на хип-хоп која што немаме видено до сега, брат. Од страна на човек кој што има од најголемата битка од неговиот живот, си има откажено на најлош можен начин, брат. Боле да прифатеше дефит, брат. Пак биди добар со Кендрик и со Дрейк, брат. Ништо немаше да изгубиш, брат. Они двајца да пак ќе се мразеа меѓу себе, брат. Ме разбираш? Не се враќа сега таму. Сега треба, сега да не требаше само тоа. Имаше милион начини како да можеш да го продаеш ова. Го избра убедливо валјда најлошиот. Албумот ќе биде успешен. At what cost? Ќе видиме дали ќе биде успешен. Па што се мери успешност? Па да, бројките се тука. Мислам дека First Week Numbers First Week беа онака баш еквивалентни на A$AP Rocky. Ќе збориме следен пат. Следна недела ќе збориме за A$AP. Следна недела ќе видиме, али да. Следна прилика ќе збориме, ќе видиме дали тие First Week Numbers и општо бројките како што покажуваат за вие проекти и дали се одразуваат со вистински тоа што се случи, тоа што се пушта, бидејќи јако видов добро албумот на Don Toliver го премина албумот на J. Cole. Јако има дупло помалце песни, го премина после првата или втората недела, дека има поголем replay value. Ова, ако не ги го слуша ова тап барам, свака му част, само така ќе завршам ја, брат. Тоа е. За крај, што се спремува сабат? Плагиор шитај да не заебај. Не заебај. Сакам да се одјавам со хейт малце за J. Cole, ама добро. У сабота правиме Shake Reinvented у новото лабораториум, значи нова верзија на Shake. Сакаме Shake да го вратиме малце назад на коренот. За тие што не знаат, Shake го почнавме во Епицентар зимата декември 2017. Го почнавме како клубска резиденција со цел да ја вртиме таму музиката која не можевме да ја вртиме на други места. Па така ги избрендиравме и Shake у Епицентар. Пуштавме генерално трап саунд што не се вртеше и не се слушаше на други места. Со текот на времето тоа прерасна и го однесовме на големи фестивали, големи настани. Последните години се базираше повеќе на лайв настапи, пред се на локалната сцена и регионалната, се разбира, синките биле секад со нас, Марса, цела екипа,
Хилсон, Кукус и така натаму. Сега, после толку време, го враќаме Shake назад, Back to the Roots, Reinvented, така ни е концептот. Правиме журка, пуштаме музика што не ја пуштаме на други места. Правиме мал throwback на златните денови на Shake, али и пуштаме нешто ново што реално нема кај да го свртиме. Тоа? И непретенциозно, не преголемо, лабораториум, дојдете, бината ќе ја наместиме да биде доле, измеѓу луѓето, бидеме сите тука. Нема лайв шоус, нема кој знае какви мегаломански работи, туку Тоа е тоа. обична журка со се надевам интересна музика. Имате плейлиста спремна за тоа? Да. Може да се дзирне. Ја и Оги пуштаме Prime Time, а warm-up ќе ни биде Бордо, еден млад или Бодро, извини брат, не знам како се чита, многу ми е тешко за читање, за пишување. Млад диџеј од Скопје кој ќе направи Vibe Trap warm-up, така да се надам дека ќе биде добро. Тоа е тоа. Се гледаме у сабота лабораториум, а се слушаме Кога и да се слуша. да, следен пат. Поздрав. Поздрав, дечки. Чао. Чао.